Океј, сега можам официјално да ви кажам добре дојде на Пајдата Мај Скопје Edition. Со нас на сцена го имаме Јован Краевски. У сет овој хајп околу LLMs би сакале малку да не подсети за основите кои што уште се релевантни, важни, врз кои што се базираат и сите овие трансформери. Така да нема да должам многу, еден голем аплауз за Јован и Јован повели. Народи, благодарам што дојдовте. Нема многу да должам со тоа кој сум и што сум. Директно ќе прејдеме на предавањето. Генерално мислам ако видите содржинава, се приметува дека овде имаме, како да кажам, предавање во наменето за некои да ги наречам три целни групи на слушатели. Генерално оние кои што немаат никакво познавање од невронски мрежи, таа е една целна група. Оние кои што имаат работено со невронски мрежи, ама бекпроп алгоритамот го имаат гледано како една црна кутија и не знаат баш комплетно како работи, само го користат, тоа е втора целна група. И третата оние кои што имаат видено како работи бекпроп, ама нели, како и на сите нас, ние малце нејасно скроз што се случува, па и тука намената нешто да разбереме математички поише што конкретно се случува во позадина. Сега да не плаши тоа математички поише, ќе почнеме стварно многу едноставно. И на почеток може да некој ќе ви биде малце досадно, ама што ги знаете некој да работи, ама бидете трпеливи, ќе дојдат работи кои што се покомплицирани и потешки, а тие што ќе ви бидат па ептен тешки работи, па не се обесхрабрувајте, пошто никој од нас од прва ги нема разбрано. Тоа е, мислам, ја едно 15 години мислам дека едва ги сваќам како функционира. Сега како некој вовед, обично секогаш ако некое предавање сте виделе за невронски мрежи, најчесто почнува со некој ваков слайд, само во средина го нема. Генерално се прави нека аналогија со невроните во мозокот на луѓето. И сега ова конкретно реши да оставам овој слайд, пошто во дискусии со Харис овде, он многу често се буни зашто оваа аналогија се користи во машинско учење во невронски мрежи, па јас затоа одлучив баш ете тоа да го посветам на него тука. И да кажам дека ова е многу лоша аналогија за сите кои што сакаат посериозно да се занимаваат со оваа тематика. Значи ова аналогија која што мислам само ако погледнеме, ние правиме аналогија помеѓу неврони кои што имаат нуклеуси, дентрити, аксони, ние тие работи ги преведуваме во некои ствари како не знам, собирање, множење, некој трешхолдинг, што не е баш знае да биде окей за чисто да се навлезе во тематиката, ама мислам дека натаму само поише прави онака проблем во разбирањето. Тоа е као аналогија која што е добра затоа што поише комерцијално успева да ги популаризира невронските мрежи. Значи идејата тука е генерално ако ние ги поврземе невронските мрежи некако со како функционира човечкиот мозок и човечкиот мозок пошто е многу добар да резонира и е експерт во интелигенција, претпоставуваме дека и тогаш и овие вештачки невронски мрежи што ги правиме ќе бидат подеднакво добри во тоа. И сега го разбирате тука која е целта, значи полесно се продава вака нештото и приказната се продава полесно. Ама кога ги работиме овие ствари, аналогијата станува малце бескорисна. Значи еве имам тука станува некои аналогии такви кои што мислам на човек кој што произведува кола рецимо, тешко е дека ќе му биде корисно да му кажеме дека колата вештачки коњ. И сега он што ќе прави со тоа, не сум баш сигурен. Сега, како би ми сметал дека треба да се погледнат невроните, најпросто како да видна дигитрони, пошто еден неврон што може да направи генерално, знае да собира бројки, знае да множи бројки, поконкретно ги множи па ги собира и знае да избере кој е максимум, минимум и ретко кога нешто плюс знае да направи. Значи има уште некои финти што знае да ги направи, ама ги нема сите оние хемиски комплексности што ги има човековиот мозок и човековите неврони. И во тој поглед, баш математички, ако сакаме тоа да го погледнеме, треба да ги видиме невроните баш како функции. Значи тие се функциите, ако мислам дека повеќето знаете, тоа се пресликувања од едно множество, некој влез, се пресликува во конкретен излез. Повеќе влезови може да се пресликаат во истиот излез, еден влез не може да се преслика во поише излези. Значи не знам, ако имаме функција собирање и 2 плюс 3 е 5, ќе даде 5 нели за влезот 2 и 3, ќе даде 5 и за 4 и 1, ама не може 4 и 1 да даде 10 излези, дека и 5 и 6 и 7 не може тоа да се случи. Сега целта на ова предавање конкретно има некои досадни причини зошто треба да го знаеме ова, има некои попрактични причини. Значи досадните причини се повеќе академски такви,
кои што ти велат дека ти мораш да научиш баш како функционираат нештата за да ги применуваш, дека еден ден ќе работиш ти на backpropagation, еден ден ти ќе работиш на PyTorch и на TensorFlow. Ова ретко се случува. Многу попрактично е тоа што со вакво едно разбирање се стекнува една поголема математичка интуиција за тоа што се случува во невронските мрежи. Тоа е многу корисно за да се дебагира, а и за да се прави понатамошен ресерч. И друга работа која што често се споменува за бекпропот е дека тоа е една лик и абстракција, не знам како да го преведам тоа на македонски, и како таква, не можеш, мислам ти најчесто кога користиш out of the box, не работи баш како што очекуваш и како што намеруваш, па треба да правиш некој твикс за баш да го извадиш најдоброто од тоа. И еве сега, ако тоа не се доволно убедливи некои причини, сега да се повикам на некој авторитет Карпати, тој има еден убав блог зошто треба да знаеме сите бекпроп и таму спомнува причини како дека кога разбираш бекпропот можеш да ги избегнеш тие моменти како во некои активацијски функции кога изводите стануваат нула, некоја се случуваат такви така наречени мртви рело активации и слично. Убаво блокче, може да го прочитате, баш онака интересно. Почнуваме со најосновното нешто што се вика линарна регресија, пошто ако баш погледнеме што е некој како основен градбен блок, градбена единица невронските мрежи, тоа не се баш неврони, туку се линарни регресии во принцип и ќе видиме како тоа функционира. И како што ветив, почнуваме скрос од најосновно и права линија не знаеме што и тоа ќе објасниме што е овде. Значи тие што сте скрос почетници овде, мислам дека овој дел би бил поинтересниот. Значи, права линија, како може да замислите како функција, наједноставно е да замислите на како шаховска табла. И во таа шаховска табла ти почнуваш на некоја позиција најлево на шаховската табла и се наоѓаш на некоја позиција. Таа позиција кај што се наоѓаш, висината во најлевата колона, е тоа што ние го нарекуваме во линарната функција интерцепт или пресек со y-оската или bias. Тоа е таа буква таму m што ја гледате. Тоа е значи параметар кој што одредува колку високо ние на најлево почнуваме. Потоа, кога се движиме ние едно поле на една колона на десно во таа шаховска табла, колку ќе скокнеме нагоре за таа една колона, тоа ни окажува параметарот k. Сега тука јас обично се пишува y еднакво на kx плюс m, јас овде го имам ставено xk плюс m, пошто мислам дека е подобро вака да се напише, ќе видите понатаму зошто. И значи овој k коефициент се нарекува раст, некој тренд раст, како да го кажам, slope на англиски, а тој m се нарекува интерцепт или пресек со y-оската. И еве сега тоа како изгледа, имам тука ставено некој график со генерално интерцептот овде секаде е нула, што значи може да видите дека на нулата сите овие функции почнуваат на некој начин да речеме на нултата позиција, ако нели имате негативен дел лево, ама тоа што кажува почнуваат таму и може да видите ако се поместиме едно поле на десно, зависно од тоа колку ни е като, скокаме нагоре некое поле или скокаме надоле некое поле или ако k ни е нула, остануваме на истата линија, како што е зеленава линија што ја гледате. Интерцептот од друга страна ни кажува баш нели кај почнуваме, може да видите за различни интерцепти од -2 до +2, кај почнуваме на y-оската. Сега, овие слоупот интерцептот што ги зборам, овие се нарекуваат параметри. Нив може да ги гледате како машина да имате потенциометри некои, и нив ги поместувате, ги твикнувате, за оваа линија што имате, сакате да добиете некаква линија. Ако ги поместувате, овие две вредности, k и m, можете да добиете секоја линија, освен вертикалната, пошто од причината што спомнав претходно, значи ова е функција, не може y-от да биде сите можни вредности. Пошто нели ако ставиме вертикална линија за даден x, за конкретно еден x, сите y-овци ги покривам. Тоа не може да се случи. Сега, за да видиме зошто ни нас ова корисно, ќе погледнеме некои податоци. Сега ова е најосновен пример секогаш во machine learning. Се разгледува примерот каде што проценуваме цена на станови. Ние тука имаме на x-оската ни е дадено колку квадрати фаќа станот, а на y-оската ни е дадена цената. И имаме неколку, не знам, многу станови имаме станот тука, не знам колку точки ставив, 100 или 200, не ми текнува, али ова се тие станови и сега идејата на она што сакаме да го постигнеме со линарна регресија да најдеме нека права што ќе поминува низ овие точки и ќе ни овозможи за некој стан што нас го немаме во овие податоци, ама имаме квадратура, да можеме да знаеме која е цената на тој стан, да претпоставиме, не да знаеме баш. Сега како го правиме тоа?
генерално прашањето е како проценуваме дека одредена линија, одредена линеарна регресија добро се совпаѓа со податоците. И сега што правиме за да направиме тоа? Избираме некој, пошто за таа линија нас не се избрани веќе тие параметри што ги спомнав К и М, слопот и интерцептот. И тие обично ги бележиме со КК и со МК, пошто тие се нешто што во статистика го викаме тоа ние ги оценуваме. И во однос на нив ние пресметуваме излез за секој можен податок што го имаме. И сега пробуваме да споредиме колку овој излез што ние сме го пресметале е далеку од точната вредност. Тоа растојание, таа дистанца може да биде, може многу различно да се дефинира. Може да се пресмета например апсолутна вредност од разликата. Тоа е еден начин. А другиот начин е да се пресмета разликата па на квадрат. Зошто ова го правиме на квадрат е за да го изгубиме сега зависи која бројка прва ќе одземеш, одземањето знаете дека не е комутативно. 5 минус 3 и 3 минус 5 не е исто. Битно е да ни остане растојанието еднакво од двете страни, пошто така се дефинира дистанца дека е симетрична. И што правиме во принцип? Сите овие грешки што ќе ги пресметаме, правиме еден просек низ целото податочно множество и велиме добро, овој просек на нас некоја проценка колку сме ние блиску до податоците. Еве на пример тука, за овие податоци што ги покажав, еве неколку линии. И са зеленава и портокаловава не ги опфаќаат баш добро податоците, ама плавата е уствари најдобриот фит што може, тој го ставив. Тој точно ги опфаќа податоците, нормално има сега шум некој, лево десно, тоа поточно горе-доле. Сега, еве ги тие грешки што ги зборам, тие дистанции овде може да ги видите, гледа дека секоја точка што имаме во податочното множество, можеме да видиме кое е растојанието до линијата. Тоа е уствари таа грешка што покажував преди. Сега, ние кога зиваме квадратна грешка, она што покажав претходно, тоа се вика mean square error на англиски, средно квадратно стапување од истинската вредност. И тоа ќе го гледаме, иако тука вака ако само ги видите, ова е апсолутната дистанца, ако видите само линијата. И зошто мора да е апсолутна или квадратна во однос на знакоте, не сакаме ова да ни е плюс, ова да ни е минус, пошто кога ќе ги собереме, мање више ќе се едно со друго ќе се доја многу блиску до нула, ќе се cancel out. Не знам тоа на македонски како да го кажам. Добро. Значи тоа ни е тука ова што го гледаме. И сега сакам да предеме на наредна работа, пошто сега ова не е реалистичен пример дека вие во животот ќе имате податоци кои што например ќе предвидувате цени на станови и ви имате само една бројка, само квадратура, најчесто ќе имате и повише атрибути кон тој податок што го гледате. Овие атрибути се нарекуваат различно, зависи од тоа каква литература ќе читат. И се сретнува терминот предиктор, регресор, атрибут, независна променлива. Некаде дури и фичер го имам сретнато, ама фичер според мене е многу најгрешниот термин што може да се користи. Пошто некој фичер за мене е нека трансформација на више постоечки предиктор, така што не знам, јас не ми се допаѓа тоа. И тоа ни е на нас тој X што го видовме во формулата претходно. Y е нешто што го нарекуваме таргет или зависна променлива. Сега, за сите овие податоци што ги имаме, ние некако ќе ги представуваме овие податоци вака како во една редица, што може да видите, ова X тука што ги имам покажано. И овие X-овци, значи сега збориме дека ќе имаме повише предиктори, више нема да работиме само со квадратура на стан, туку ќе имаме и други некои вредности, не знам колку е стар станот, колку спални има, на кој спрат се наоѓа и така натаму. Сите овие различни атрибути ги представуваме како различни колони во оваа редица. Понатаму презентацијава секогаш кога ќе видите индекс што се наоѓа доле, тој се однесува на редица, индекс што ќе го видите горе се однесува на колона. Ова е битно. И сега прашањето е, еве, значи ги имаме овие повише предиктори, како ќе ни изгледа нас линеарната регресија тогаш. Прво да видиме графички, овде прикажувам два предиктори само. Повторно истиот проблем, предвидуваме цена на стан, и имаме квадратура, и имаме старост на станот. И вертикалната оска, сега не знам дали ќе види Y или Z тука, ние повторно цената. И сега кога ќе фитнеме тука линеарна регресија, нема да добиеме она линија како што добивме претходно, туку ќе добиеме некоја рамнина. Во општ случај, како што го зголемуваме бројот на димензии, само за една димензија викаме дека е линија, за две димензии дека е рамнина, зборам за димензионалност на влезот, а за три пенатаму ги викаме хиперрамнини. Може сите да ги викате хиперрамнини, нема нека разлика тука.
Сега малце само ќе го смениме она што го зборевме преѓа за линијата. Више нема да збориме за слоупови, нема да збориме за бајаси, нема да збориме за нешто, како ги нарекував претходно, интерцепти, туку ќе збориме за weights и за biases. Сега тоа што беше slope, ќе нарекуваме од сега натаму weight, тоа е стандардна терминологија во невронски мрежи, а пресекот со Y ќе го викаме bias. И ќе ги смениме бидат W и B. Од сега натаму така ќе гледаме. На почеток ги прикажав кога што почнува да се учат линарни функции во средно, наваму вака ќе ги разгледуваме. Сега, кога имаме повише предиктори, оваа формула што имавме преја, сега се менува така што имаме ние посебен weight за секој предиктор, кој што може да видите, што го множиме со него, x1 по w1, x2 по w2 и така натаму до d, што ни е бројот на димензии, и на крај си го имаме пак тој bias што ни беше. Така изгледа тоа. Сега, тргаме малце да ги скомплицираме работите, ќе почнеме да ги гледаме во некоја матрична форма. И сега, вектори памтите, некои од вас знаат добро, некои од вас памтат од средно или од факултет, од часови математика, физика. Вектор генерално е вредност која што нема само магнитуда, или како да го кажам, нема само величина, ли би му дошло тоа. Значи нема само магнитуда, туку има и насок. Значи имаме нека дистинкција помеѓу скаларни вредности и векторски вредности. Скаларна вредност е бројка обично 2, 3, 5. Тоа е скалар, пошто тоа има само нека величина. Значи двојката знаеме дека е помало од тројката, од петката, ама не постои насок. А кај векторите имаме и насок, а не е само величината во прашање. И ако ги погледнеме како точки, ама мислам дека малце зезнато да се погледнат како точки, ја не би ги гледала, ама ако ги гледаме како точки, таа магнитуда потекнува од тоа што веќе векторот не е само една бројка, туку како поише бројки се. Тие може баш да дадат како координати на одредена точка и магнитудата нас ни е во принцип растојанието од почетокот на координатниот систем до таа точка, а насоката ни е стрелката од почетокот кон таа точка. Сега ова не ни е нас многу корисно вака да го гледаме, најубаво е векторите да гледаме како нека конечна секвенца од скалари. Значи така да ги гледаме, едноставно како редица на бројки. Така треба да го гледаме вектор или како колона на бројки. Постојат тие два типа на вектори, вектор редица и вектор колона. И сега ние понатаму во оваа презентација како ќе ги представуваме стварите. Податоците ќе ги представуваме како вектор редица, вака, а овие weight-ови тежини ќе ги представуваме како вектор колона. Ќе видите натаму зошто тоа ќе биде така. Ама она што ви го спомнав за индексите, веќе може тука го приметите дека и како редица, како индекс за редицата, останува ист во целата редица, гледате како колоните се менуваат, а натаму кај weight-овите баш индексот за редица се менува. Не кажува која редица ја гледаме. Редици се вака, колони се вака. Сега, зошто се правиме ова све со вектори? Пошто на компјутер, кога ќе го представиш нештото како вектор и можеш да правиш некои операции со нив, најчесто тие се многу побрзи, тоа е првата причина, а втората е пошто попаметни луѓе од нас многу имаат развиено линарната алгебра. И од таму има многу убави својства што нас не се готови, сакаме да ги користиме, зашто не ги користиме. И најбитната причина сега што ни е нас е нешто што се нарекува скаларен производ или dot product. Значи ова е, пошто нели бројки знаеме сите како да множиме, а вектори не знаеме сега како да множиме. Вектори како се множат, ова е еден начин на множење на вектор што се вика скаларен производ. Ако помножиш вектор редица и вектор колона, што се случува? Првиот елемент во редицата се множи со првиот елемент во колоната, вториот во редица со вториот од колоната. Се множат сите така, пар по пар, и на крај се собираат. Ова тука што го гледате. И кога ќе имаме ние скаларен производ, и затоа се нарекува скалар, е затоа што ти на крај од скаларниот производ на векторите добиваш скалар, не добиваш вектор више. Ова тука што го гледате би требало сега да ви е познато више, пошто ова е дел од таа линарна регресија што зборевме преди. Нели линарната регресија беше баш овој производ плюс бајас. И затоа можеме тоа да го направиме на крај, односно y капа, да го представиме како скаларен производ од податокот и тежините, плюс на тоа да му додадеме некој бајас. Сега, овде кога додаваме бајас, бајасот е баш скалар, така. И, не, тука не треба ништо да кажам, окей сме овде. Идеме дај. Моја грешка. Сега, ајде да ги сакаме да ги представиме сите податоци што ги имаме како вектори. Видовте таму имаме ние многу точки, не беше само една. Ова беше за една точка, еден вектор представено.
Овде, кога обставуваме целото множество, постои нешто што се вика матрица. Матрица е, наместо една редица да имаш, е онака да имаш една како правоаголна шема на бројки. И во принцип матрицата, јас како препорачувам да се гледа, е како скупштина на вектори. Значи, матрицата треба да ја гледате или како вектор, колона, кој што во него содржи елементи што се вектор редици, или обратно може да гледате како вектор редица, ова второто, кај што секоја колона е вектор колона. Значи, едноставно да го гледате како баш како вектор тоа нешто. И сега, ако вака ги погледнеме, ако ги представиме податоците на овој начин, секоја редица одбираме да ни биде еден податок, значи секоја редица што гледате, редица представува податок. А секоја колона ни е предиктор. Односно, ако земеме една колона, знаеме вредноста на тој предиктор за сите податоци. И сега прашањето се наметнува дали може оваа матрица X да ја помножиме по вејтовите, и тоа можеме да го направиме. Тоа е овој производ, и што се случува тука? Се случува многу слична работа со тоа што се случуваше кога ние множевме вектор со вектор. Во принцип, ако ја погледнеме X-от, ако ја погледнеме како вектор колона од нели вакви вектор редици податоци, секоја редица ќе се помножи со овој вектор овде. И ќе се запише во првото поле, па во второто и така натаму. И во принцип ние што добиваме на овој начин? На некој начин го добиваме она линарната регресија направена во еден чекор за секој податок што го имаме. Тоа е ова тука што го гледате навамо. Ова е линарна регресија без бајасот, треба на крај да го додадеме и тој бајас. Гледате, ова тука се скалари, све на крај добиваме еден колона вектор кој што има скалари во него само. Значи ова се тие суми од производи. И на крај ако додадеме на тоа бајас, баш се добива она што е y hat, y капа. Исто така во нотацијата забележете дека вектори и матрици секоја се болдирани овде, а скаларите се представени најнормално. Сега кога го додаваме овде бајасот, се случува една интересна работа, пошто ние всушност добиваме x по w, ние вектор, колона, а бајасот ни е скалар. Во принцип, кога додава скалар на вектор, се случува нешто што се нарекува бродкастинг. И тука тоа што значи? Овој скалар ќе се направи како вектор, така што оваа вредност b ќе се мултиплицира, ќе се копира една по друга. И без разлика на што го додавате ова скаларче, дали го додавате на вектор, дали на матрица, тоа само ќе се скопира лево десно на сите страни, ќе си додаде димензии колку што му треба, да ќе се додаде на сите полиња. Тоа се случува и тука. Ќе се вратиме за бродкастинг после, кога стане малку покомплицирано. Ова ми е грешен наслов, ама ајде. Линарни проекции, ама ова не се линарни проекции. Добро. Сега сакаме малку да го погледнеме поинаку целиот овој проблем. Наместо да гледаме како фитуваме работи, како учиме некоја линија да помине низ податоците или некоја хиперрамнија да помине низ тие податоци, сакаме да погледнеме поинаку како нешто да ние имаме податоци и сакаме конкретно некои работи да ги пресметаме. Еве нека ни бидат податоците n пута 3 матрица, n е бројот на податоци што ги имаме, а 3 е колоните, кои што се предикторите, кај што имаме податоци за колку фаќаат простор становите, колку спални имаат и колку се стари. И сега може сакаме да пресметаме, ние си имаме некои формули во глава од претходно сме си ги заклучиле, како некој да процениме становиве, колку нека оценка да им дадеме на тоа колку имаат простор и комфорт, или нека оценка да им дадеме во која состојба се наоѓаат становиве, дали се нека сочувани, дали не се. Еве да речеме дека ова што го зборев со простор и комфорт, дека тоа можеме да го пресметаме како 0,8 пута плоштината на станот, плюс 0,6 пута бројот на соби, минус 0,2 по старост. Гледате, како староста некако не ни менува многу за просторот и за комфортноста, ама негативно влијае, нели колку е постар претпоставуваме дека е малце нели помалце комфорен, ама не е тоа толку страшно, многу се побитни ко кафе станот, така. Додека друго, property condition имаме некои други вредности, каде што ете бројот на спални и плоштината не се толку битни, ама староста на станот е како битна во негативна насока. И сега ние можеме да ги пресметаме, да ги естимираме овие како оценки да им дадеме на сите станови со овие две формули што се баш линеарни регресии. X по W1 и X по W2. Им додаваме некој бајас што си ги има двете. Овие бајаси рандом скроз ги ставив, ништо не ми значат, да ви кажам вака. И можеме ова да го направиме за да процениме различни како својства на овие станови.
ако ова го направиме со повеќе линарни регресии, више почнуваме да гледаме на нешто што навистина е невронска мрежа или еден линарен леер. Овие работи, кога пака ги гледаме како повише линарни регресии што ги правиме одеднаш, секоја линарна регресија овде што ја видовте, си има свои посебни вејтови и посебни бајаси. Сега правиме истата финта што правевме со податоците. Ги представуваме и тежините, овие вејтови, како матрица. Повторно, матрица може да гледаме како редична, колонична, не е тоа важното. Важното е дека сега овде, оваа матрица, редиците, во оваа матрица нас се представуваат тежини за тој даден предиктор низ сите линарни регресии, а колоната ни представува кои се тежините за конкретна една линарна регресија. И сега ако ги помножиме x по w, ќе видиме како ќе направиме тоа, и после додаваме некои бајаси на тоа целото, да видиме дали можеме да ги постигнеме пресметкиве на сите овие линарни регресии одеднаш. И испаѓа дека може, пошто производ на две матрици е баш тоа што е dot product што го зборевме преди. Ако ги погледнеме ние матрициве како два вектори, од кои што едниот е вектор колона што има редици, а другиот е вектор редица што има колони, тогаш нивниот производ е буквално ова по ова, ова по ова, ова по ова, вака се редат во самата матрица. Добиваме пак матрица каде што секое поле е некој производ ова по ова, па после ова по ова. Значи тоа се добива. И добиваме нека нова матрица, која што е напишана овде, и кога ќе погледнете, уствари ние што правиме, секој податок го множиме со секоја линарна регресија и добиваме матрица со димензии n за бројот на податоци и m го користиме за бројот на линарни регресии. На тоа ако додадеме бајаси, кои што ќе ги представиме како еден вектор редица, се случува она што го спомнав преди бродкастинг, ама сега на малце покомплицирано ниво. Односно што се случува кога имаме ние некој вектор ваков што е и го додаваме на матрица, кога во едната димензија они се совпаѓаат, другата му фали на векторот, нели тоа е само еднодимензионален, тој ќе се копира нагоре и надоле и ќе се додаде на целото ова. И гледате како секаде овде додаваме B1, секаде овде додаваме B2, B3 и така натаму до BM. Тоа е бродкастингот. Ова е битно, пошто после ќе не биде многу важно за бекпропот. Ова да се запамти, пошто ако ова не го запамтиме дека прави бродкастинг, бекпропот грешно ќе го искуцаме. Сега, од тука, овде ми е грешката, ова не е линарна проекција. Значи, грешката ми е тоа што, нели, линарна трансформација е x по w, линарна проекција x по w, доколку w е, како се викаше, in подигента, некој има зборче, некој е таму што не ми текнува, ама ова тука не е точно, ова е афина трансформација и малце ми ја расипува приказната што ја имав, ама небитно. Ова е афина трансформација, не е линарна проекција, моја грешка. Текна сапо што имам математичари тука, па ќе се бунат после. Што прави таа афина трансформација? Ги пресликува податоците во некој друг простор. Тоа се случува. И што може да се случи со тоа? Значи, тоа е корисно кога сакаме да направиме некои фичери, што се комбинација од постоечките податоци. Или кога сакаме нешто да ги пресликаме работите во друг простор за да бидат полесно сепарабилни. Тоа е како да ви кажам, кога например, замислите ви имате фотографија, таа е дводимензионална од тридимензионален простор. И на дводимензионалната фотографија не можете све да сватите кој е, каде е, како е. Ама ако може да влезете во сликата и да разгледате одоколу, тогаш е полесно. Тоа е например да земеме да од дводимензионален податок се на ваква афина трансформација стигнеме до 3D податок, каде што ќе бидат нештата полесни за работа. Тоа можете да и гледате на таков начин овие афини трансформации што ги зборам овде. Че генерално сакаме да ги распрскаме некои податоци, нешто им правиме некои трансформации за да може се да ни стане полесно. И како што имам тука спомнато, ако бројот на линарни регресори што ги користиме е помало од димензионалноста, правиме на некој начин како компресија од тридимензионален простор на две димензии се спуштаме. А обратно да го правиме како експенжен некој, од две димензии на три одиме, сакаме да влеземе во сликата и да видиме што се случува. И сега прашањето е дали можеме овие вакви афини трансформации да ги ставаме една по друга, да ги аплицираме повише пати. И тука више стигаме до нешто што наликува на невронска мрежа, не е баш, ама тука сме многу блиску. Што се случува? Генерално викаме вака. Добро, ние ќе имаме L вакви афини трансформации, една по друга. И нивните димензионалности на пресликување, па добро, не е избор со проектирање, така да може да го користам.
на пресликување што ги имаме димензиите, нека ни бидат од D, идеме во M1 димензија, па во M2 и така натаму до на крај ML. Во нашиот случај ќе биде кец, пошто регресионен проблем решаваме, значи ќе гледаме само нека бројка на каде предвидиме. Сега, добиваме ние тежини, матрици со тежини кои што како изгледаат. Првата W1 матрица пресликува од D во M1, па затоа ќе има димензионалност D пута M1. Значи имаме податокот има нас D димензии и сега кога ќе го пресликаме, податокот во новиот простор ќе има M1 димензии. Потоа нареднава матрица од M1 ќе преслика во M2. Значи тргаме со M1 димензии, сега податокот што ни беше, па ќе биде M2, затоа тоа е M1 по M2. Во општ случај, WI ќе има MI-7 по MI димензии. Biases, да. Не знам како да ги кажам на македонски пристрасностите, што ги имаме, тие не стануваат да се вектори, со тоа што секој вектор, секој bias ќе не соодветствува на бројот на димензии во кој што пресликуваме. Значи, ако тргаме од D во M1, B1 ќе има M1 димензии. И така натаму идеме, значи BI векторот ќе има MI димензии. Сега, поради бродкастингот што го спомнавме преј, ова кога го додаваме на X по W и BI станува матрица всушност. Као таа, пошто една редица вака, се копира горе и доле, станува матрица M по MI. И ова е битно да се знае. Сега, секој од овие има некој аутпут, од овие вакви афини трансформации. Првиот аутпут е на најнормалното што го видовме линеарна регресија, X по W1 плюс B1. После на тоа тој аутпут го зијаме H1, сега тој станува инпутот на наредниот леер се вика и станува H1 по W2 плюс B2 и така идеме до крај. И сега ова можеме вака да го визуализираме. Ова пробав нешто како анимација да испадне вака ако идам гледате како преј. Значи, почнуваме да кажеме најпросто, имаме податок што е дводимензионален и само правиме линеарна регресија. Го пресликуваме во една бројка. Но доколку сакаме да направиме афина трансформација за нешто да користиме натаму, ќе ставиме повише линеарни регресии, ќе ги наредиме вака и гледате од R2 простор, кај што имаме инпут со вакви две, како се нарекуваат атрибути, и пресликуваме во 4 атрибути. Што се добива тука, секој од овие атрибути што се пресликува е уствари една линеарна регресија што ги зима овие два како инпути. Ова може да ги замислите како вејтови линиите, оние W's. И ова можеме да подсоставиме уште едно на него, вака можеме да добиеме како една, ова веќе нека проста, не е баш невронска мрежа, ама скоро, кај што имаме ова што се нарекува скриен леер, имаме излез. Можеме и тој излез да не биде излез, туку и тоа да не биде некој скриен леер и да имаме скроз до вака нешто. Добро, сега да објасниме зошто ова не е невронска мрежа, односно зошто да става само вака афини трансформации една по една, ништо не постигнуваш, дека ти е џабе. Прво, малце, ова Душко рече дека не треба да го ставам у презентацијата, ама еве го ставив. Прво, да кажеме некои својства на матричниот производ. Тој не е комутативен, значи не можеш А по Б не е исто што и Б по А. Зошто е тоа така? Ради нивните шејпови. Многу лесно може да го сватите. Ако ние имаме матрица А М по П и матрица Б П по М, кога ќе ги множиме ќе добиваме матрица М по М. А по Б кога ги множиме, а Б по А не можеме да го помножиме, пошто едниот ќе му штрчат некои редици, другиот ќе му штрчат колони или ќе му фалат, не можеш да го направиш тоа. Од друга страна е асоцијативно, значи можеш А по Б прво да ги множиш, па после со С да го помножиш, е исто што да ги помножиш Б по С прво, па напред А да му го помножиш. Ама не можеш па да ги мешаш, не можеш ова, пошто не е комутативно, не можеш А, Б по С да речеш дека е Б, С по А. Тоа не можеш да го направиш. Дистрибутивно е исто, значи А плюс Б по С е АС плюс БС. Не можеме да ги мешаме, пошто не е комутативно. Сега, што се случува кога ставаме повише леери еден врз друг? Најпросто, еве го имаме значи првиот леер, X по W1 плюс B1. Ги имам напишано и димензиите горе. Ако овој аутпут решиме да биде инпут на втор линеарен леер, на втора афина трансформација, што ќе се случи? Го имаме H1 по W2 плюс B2, ова H1 знаеме што е, еве го горе, го запишуваме и тоа го множиме со W2. Користиме дистрибутивно својство за овој дел, затоа го спомнав претходно. Можеме да представиме X по W1 по W2. Ова да биде B1 по W2.
Тука можеме асоцијативно својство да употребиме и ова W1 по W2 прво да го пресметаме и тоа ќе ни биде некоја нова матрица Q2 која што е D пута M2. Зошто сум ставил двојка овде не знам, али не е битно. Десниот дел каде што го имаме овој bias по weights и заедно со тој bias повторно истото, значи само си ги множиме и си ги собираме, можеме да го направиме тоа, добиваме некој U2. Ова на крај што го гледате е пак само една афина трансформација, само со друг вектор и друга матрица. Значи, ако сме додале ние сега еден леер, ништо не сме направиле. Буквално. Сега, наредно ова што го имам пишано, е пошто за да го докажеме дека ова важи за колку и да ставаме леер едно на друго, треба да искористиме математичка индукција. Значи, знаеме дека важи за 1, дека е афина трансформација, и знаеме дека ако за i-1 важи, тоа следи тука, пошто hi-1 си го запишуваме вака, ако важи за hi-1 и од тоа следи дека важи за hi, тогаш важи за сите. Значи треба да важи за 1 и од hi-1 во hi ако важи, тогаш важи за сите колку и да додаваме леери. Ова нема да го објаснувам долно, пошто исто како горе, само место кеци 2 се користат t-1 и i. Иначе истите формули се. И еве, например, еден пример ова од TensorFlow Playground. Има некои податоци вакви во спирала, не се спирала уствари, концентрични кругови составени, и треба некој класификатор да се изгради и ние редиме тука поише леери, ама не ставаме ништо друго, само правиме афини трансформации и што добиваме колку и да ги редиме, пак на крај на права линија добиваме. Ова можевме да го добиеме и само со една линарна регресија. Зошто да ги редиме волку многу, кога ништо не добиваме? И сега одговорот на тоа како ние да го надминеме тој проблем е да воведеме нелинеарности. Нелинеарности се после секој леер што го ставаме, па и не мора да е секој, ама после секој ова ќе го додаваме, после секој леер, тој излез на леерот го ставаме од некоја функција што не е линеарна. Значи, тука јас имам пишано таа функција како f. И таа се става помеѓу леерите. Ако претходно беше h1 само x по w1 плюс b1, сега е x по w1 плюс b1, ама целото тоа влага како влез во f. И ги редиме вака помеѓу секој два леери, само на крај не ставаме, нема логика на крај да го ставаш тоа. И може да ги мешат овие f-овите, може да бидат различни. Ние тука во презентацијата да ги тераме со еден f, една нелинеарност цело време, а може да бидат различни. Нема никаков проблем со тоа. F-от, кога прима ваква една матрица, овде ќе збориме за елемент 20 операција, нема секогаш да збориме за елемент 20 операција, ама тука ќе збориме за тоа. Кога f-от прима како аргумент една ваква матрица, ние ќе претпоставуваме како да излезат на крај матрица во која што секое поле е тоа што си имало некоја вредност, само f применето на нејз. Гледате како f-от влегол секаде. Не знам како се вика тоа, ја елемент 20 операција го знам, нема секогаш во презентацијата да е тоа. И сега ние ќе разгледуваме конкретно оваа нелинеарност, која што се нарекува Rectified Linear Unit. Името потекнува по тоа што е како на некој начин поправена линеарна функција. Постојат и други активации, постојат танха, сигмоид. Рело е доста популарна што се користи во денешно време и доста едноставна, пошто изводот е лесно да го пресметаш, па тој решив затоа да го користиме генерално. Релото како изгледа? Кога влезот на релото, x-от, гледате дека е скалар ова, пошто преќе како ви реков, ако активацијата прими матрица, после тоа таа активација се применува на секое поле во матрицата што е скалар. Па затоа го разгледувам како функција од скалар. Тамо така си го пишувам. Рело од x што ни враќа? Ако x-от е помало од нулата, ќе ни направи нула. Ќе ни направи вака права линија да тука го гледате ова плавото. Ај нема шета наумно, не можете да гледате така. А ако x-от е поголемо од нулата, си оставаме како што си бил. Значи добиваме ова права линија горе, што е ствари линарна функција со slope cats, weight cats и нема bias. Biasот е нула. Тоа е исто како да речеме максимумот од нулата и од x-от. Кога сме лево, гледаме, пошто x-от е помал, станува нула. После тоа се станува x. Кога ова ќе го искомбинираме заедно со претходното што го имавме, гледате што добиваме ако стане после секој леер релу. Дури ова што е вака во кругови, а релово гледате нема никаква кружна страна, нема ништо како буквално линија вака, па после нагоре иде. Кога ќе примениме тоа, гледате дури и ова може да се апроксимира. Гледате како го заокружило тамо, како направило некоја форма на кругче. Значи ако направиме и покомплексна невронската мрежа, дури и позаоблено ќе ви изгледа ова. Сега не претерував тука.
со тоа што ви го покажав овде, тоа е више комплетна невронска мрежа. Значи, афина трансформација, после тоа иде нелинеарност. Сега, прашањето е како, ние видовме дека ете како ќе наоѓаме некој фит за да најдеме линеарна регресија што ги опфаќа податоците, сега за невронска мрежа како го правиме тоа. Значи, генерално невронската мрежа ни е нас некоја функција, еве n ни ја пишано, која што прима податоци x и освен тие податоци си има некои параметри. Ова не му се инпут, гледате да има точка запирка. Ова се параметри. W параметри и B-овци параметри. И еве тоа ќе го представиме, како што се согласивме, ќе биде релу, која ќе биде од нели од сите над релуовци, кај што се множат x со W1, па со W2, па со W3 и така до WL, и на крај се додава BL. Сите овие параметри обично ги представуваме во едно множество тета, кои што го гледате овде. Вистинските вредности, значи тие што ни потекнуваат од податоците ги бележиме со y, на предвидените со y капа. И сега повторно овде, фитот на функцијата на оваа невронска мрежа кон податоците го гледаме со истата функција преѓа што гледавме, значи она mean square error, која што гледате доле. Конкретно гледаме за секој излез колку сме утнале на квадрат сумата поделена со n. И ова се нарекува лос функција во невронски мрежи. И тоа сега гледаме, за да најдеме ние добар фит на невронската мрежа, пробуваме да најдеме параметри од W1 до WL и од BI до B1 до BL, што оваа лос функција ќе ја минимизира, ќе направи што е можно пониска. Како го правиме тоа? Со еден алгоритам кој што се нарекува gradient descent. И генерално тој како функционира? На почеток одбираме некоја случајна вредност за сите параметри. Тоа е некој панданка, ако ви оваа лос функција, овде што ја гледав, што ви ја покажав. Ако ја замислите како е нацртана целата, ама не можете да го направите тоа, пошто треба да пресметате за све можно. Ако ја замислите како е нацртана, вие конкретно сега се наоѓате со изборот на одредени вредности за параметри на една точка. И толку ви е познато само точката кај сте, и друго што ви е познато е околу вас дали е стрмно надоле нагоре. И се идејата на gradient descent е, кога ќе бидете вие на некоја точка на оваа лос површина, идејата е да видите во која насока ви е надоле, за да се придвижите натаму, да дојдете на нека нова точка, па пак до нова точка и ова интерактивно да го правите овој процес. Генерално што правите? Значи избирате иницијална вредност, ја пресметувате лос функцијата, гледате колку сте високо, ги мрдате малце параметрите, значи на кај се наоѓате позицијата и повторно повторувате. И ова повторувате многу пати дури да дојдеме до некое дно. Сега прашањето нели во која насока е надоле, и тоа е од калкулус, ако знаете, тоа се гледа со некој извод. Генерално, изводот што значи? Има повише начини на кои што може да го интерпретирате. Едното е која е стапката на промена на лос функцијата во однос на тетите. Другото е ако го смена малце, тоа што ви го кажав за потенциометрите. Ако малце ги сменаме с параметриве, колку ќе се промени самата нели лос функција. И другото што може да огледате уште една репрезентација на тоа што е извод, е буквално слоупот на тангентата на таа функција во таа точка. Можете и така да го гледате. Сега, ова е општиот начин на кој што се гледа извод, кај што имаме комплетен извод. Сега, ама ние не интересира и конкретно за секој параметар, колку ако тој го смениме, како ќе се промени лос функцијата. Тие изводи се нарекуваат парцијални изводи, малце поинаку се бележат, гледате овде користевме големо Д, овде користиме ова другово Д што е. И да, не го знам како се вика, мало девајда, не знам. И можеме да ова на што е уствари парцијален дериватив, е во принцип ти како што имаш оваа функција и сега викаме овој потенциометар ако го поместам, а ништо друго не поместам, како тоа ќе влие на крај на излезот. Тоа не се парцијални деривативи. И овие кога ги пресметуваме, со ова ќе знаеме во која насока е надоле. Сега ќе ви покажам баш како. Ако еве вака замислиме лос функцијата дека нека квадратна функција и ние се наоѓаме во некоја точка 2,4, значи x е 2, y на 4, ние можеме да го пресметаме изводот тука, што конкретно испаѓа дека е изводот во таа точка 4, еве таа тангента што спомнав на функцијата во таа точка, и поради тоа што има позитивен слоуп, тоа значи дека кога јас од двојката се поместам малце на десно, за нека многу мала вредност, очекувам дека во y-оската ќе се поместам 4 пати за таа вредност нагоре. Што правам на некој начин линеарна апроксимација во таа точка. Сега, тука нашата апроксимација
во калкулус е апсолутно точна, не е вистинска апроксимација, не е некаква апроксимација со некоја грешка, туку е апсолутно точна. Значи ние знаеме ако јас се наоѓам во x и се поместам за некој делта x што стреми кон 0, промената ќе биде точно 4. Значи тоа е во таа точка. И тука јас знам дека, пошто е 4 промената, знам дека ако се поместам на десно за делта x, нагоре очекувам да рипнам 4 пати по делта x, значи дека тука во оваа насока мене на десно ми е угорница, знам. Обратно во левата насока ми е удолница. Еве го истиот пример лево. Ако сме на минус 2, изводот е пак нели. Кој знае дали точно сум го пресметал изводот? Да, точно сум го пресметал. Тука изводот е минус 4. Тука ни кажува дека ако во десно идеме, пошто е минус 4 изводот, јас за мало поместување делта x во десно ќе паднам надоле 4 пати делта x. Ова мало поместување треба ептен да стреми кон 0. Колку се оддалечувате тоа делта x да е поголемо, толку апроксимацијата ви е погрешна. Освен ако не пресметуваме извод на линарна функција. Тоа е точно. Сега, колку се поместуваме, кога ќе го пресметаме во извод, имаме некоја основа на тоа во која насока треба да се поместиме и самата вредност на изводот, не само знакот, ни кажува од принцип колку да се поместиме на лево или на десно. Во принцип се движиме во обратната насока од тоа што е вредноста на изводот, ама дополнително введуваме еден параметар ета, кој што се нарекува стапка на учење. Тој ни кажува колку ствари ние се придвижуваме лево и десно. И сега проблемот со ово ета е, ако го изберете да е многу голем, што може да се случи? Може од тука, наместо да скокнеме малце на десно, скокнеме многу на десно и дотидеме да го утнеме овој минимум што ни е овде. И обратно од истата насока може да се случи. Значи, овој ета треба да се избере внимателно. Сакаме да не ги прескокнуваме баш овие минимуми, ама од друга страна па и неќеме и да се премали, па сега полека да се спуштаме надоле, ќе трае цела вечност дури да стигнеме до минимумот. И се ова експериментално се наоѓаат овие ета, али мислам ќе си пробуваш неколку вакви ети, ќе најдеш некој што добро работи. И како правиме од кога ќе пресметаме лос функцијата, значи ние се наоѓаме некој, сега се враќам назад на иницијалната позиција, кога ќе пресметаме таа лос функција цела, тоа е тоа што го нарекуваме forward pass, и после ги пресметуваме сите овие парцијални изводи, тоа се нарекува тој backward pass, и ги апдейтираме параметрите. Тоа е тоа што го зборев преѓе, како да ги поместиме потенциометрите малце. Ги апдейтираме така што од постоечката вредност одзимаме ета по изводот. И ова го повтараме многу пати додека не стигнеме до нешто што е доволно добро. Со стохастик овој обичен градиент десент никој не го користи, пошто од една страна е многу спор, пошто треба да го поминеш ти цел датасет, да пресметаш изводи и тек тогаш да се поместиш во некоја насока. И тоа не ти се исплати најчесто. Многу подобро е да земеш ти многу мал дел на рандом од датасетот, да пресметаш на него на брзинка колку е лос функцијата, да ги пресметаш парцијалните изводи на тој мал дел, да направиш апдейт и после пак да си продолжиш. Зошто ако имаш ти датасет што е, не знам, десетици милиони податоци, зошто да ги вртам јас сите па да правам апдейт? Многу споро ќе иде све, вака можам делче по делче се изимам од податоците на рандом и да правам апдейт. Ваквите делчиња што се зимаат во секоја итерација се нарекуваат batch. Стохастик градиент десент во однос на градиент десент само тоа е разликата што се случува. Друга придобивка од ова што го имате е тоа што избегнувате да оверфитнете на лос функцијата. Пошто замислете лос функција од податоци кои што не ви се баш комплетни и добри, ќе постојат некои локални минимуми кои што може да заглавите во нив, а вака цело време ја менувате вие лос функцијата. Па дури некогаш да има некој локален минимум и вие да залетате натаму, со наредниот беч имаме скрос нова лос функција, пошто имаме нов сабсет на податочното множество и можеме да искочиме од тоа. Што се постигнува во една невронска мрежа е да не забегаш ти во лос функцијата кој имаш онака некој шарп пат, да не забегаш во него, туку некако да дојдеш во некој поизрамнет дел, па макар и да има нешто што е шарп надоле, ти да дојдеш некако што си постабилен. Тоа го постигнува стохастик градиент десент исто и тоа е исто многу добра придобивка од него. И сега ќе одиме на тоа како сето ова се пресметува. И тука малце стануваат потешки работите. Значи, како се пресметуваат работиве, се прави еден пресметковен граф, се нарекува тоа. И генерално, она што е комплицирано овде е да го пресметаме изводот. Да пресметаме самиот израз на функцијава и не е толку тешко. Ама да го пресметаме изводот е малце зезнато.
тој начин на кој што го пресметуваме изводот се нарекува backpropagation. И тоа е во принцип пресметкуван граф плюс нешто што се нарекува chain rule во калкулус. Сега, преди идеме таму, имам само една работа плюс да спомнам овде, а тоа е транспонирање на вектори на матрици. Тоа е малце се навраќаме на тоа претходно што го зборев. Транспонирање операција во која што ако ти имаш вектор редица, таа ќе стане вектор колона после тоа. Значи буквално се ротира само. Ако е вектор колона, ќе стане вектор редица. Ако е матрица, ќе се сврти. Сите индекси ќе се сменат. Гледате и отот се менува таму. И сега ние нашата грешка ќе представиме оваа разлика помеѓу точната вредност и предвидената вредност како една како се нарекува, како една колона, вектор колона, РР, и можеме и тој ерор и да го транспонираме. Зошто го правиме ова е пошто наредно ќе можеме транспонираниот ерор и овој ерор да ги помножиме и да добиеме баш нашиот лос што не интересира, оној mean square error. Пошто гледаш што се случува? Грешката тука ја множиме со таа таму, тука со таа таму и баш се добива сума од грешките. И на крај треба поделиме со n, нели, за да пресметаме просек, ама ќе видите во имплементацијата после нема и да делиме со n. Не е толку страшно. Од тука идеме на тоа да направиме пресметковен граф. Ќе работиме со невронска мрежа со два слоја. Тие два слоја, мислам наједноставно ќе ни биде со два слоја да работиме, ќе видиме што се случува, ќе нема нели онака да се замараме со превише куцање. Тие два слоја ќе бидат представени со weights и biases. Weights 1 и biases 1 ќе бидат на првиот слој, weights 2 и biases 2 на вториот слој, и ова е баш формулата што ќе пресметуваме, нели? Првата афина трансформација, релу ќе направиме на тоа и правиме втора афина трансформација и сме завршиле. Сега, секоја операција што правиме тука ќе замислиме како функција. Значи веќе релуто не е функција, ама собирањата, множењата ќе ги замислиме баш како функција. Значи собирањето се ќе ни стане функција која што прима две вредности и враќа една. Тоа е оваа add. Одзимање кој ќе имаме ќе ни биде subtract, ќе имаме multiply, ќе имаме t за транспонирање и така натаму. И сега цело тоа можеме да го препишеме вака како функции, композиции на функции. Една во друга влегуваат, се можеме вака да запишеме, освен делењето со n, пошто тоа нема да го користиме. Вака кога ќе ги запишеме работите, секоја функција можеме да гледаме како едно теме во одреден граф. Значи секоја функција ќе ни биде нас теме, а врските помеѓу темињата ќе ни представуваат, нели, оние што влегуваат во темето ќе бидат, пошто е насочен граф, оние што влегуваат во темето ќе бидат влезови на тоа теми на таа функција, а оние што излегуваат ќе бидат излези. Тоа ќе го гледаме во пресметковниот граф. И ако тоа го визуализираме, вака некако може да изгледа. Значи еве него x податоците што ги примаме, ние ги множиме ова како функција множење која што прима два влеза, ги множиме со weight-ови, добиваме излез, тој се множи со biases, добиваме излез кој што влегува низ релу, искача од релото, проаѓа низ втората афина трансформација на истиот начин и добиваме до некој излез од невронската мрежа и тука почнува да се пресметува лос функцијата, каде што ние ова до тука све ние y hat до овој дел. И од тој y hat го одзимаме со y за да добиеме тој ерор и сега тој ерор, ова е тука најинтересниот дел, овој нот има два излези. Овој ерор влага еднаш да се транспонира, а еднаш не се транспонира и сега нетранспонираниот се множи со транспонираниот за да се добие конечниот лос. Тука ова заприметете го, пошто овој дел, кај што имаме нот, кој што има два излези, е клучниот дел во сената му што се случува. Пошто овде баш се гледа вака и намерно го нацрта вака, пошто ова, иако не се гледа, се случува овде многу пати. Натре во овој нот. Добро, идеме дале. Сега, обичниот chain rule што го спомнав, што е? Имаме некоја функција, u ќе ја крстиме, што е g од x. И сега знаеме дека изводот на u во однос на x, како да го пресметаме на некој начин не е познато. Понатаму имаме уште една функција, таа ни е f, која што како влез го ја прима целата ова излеза од целата оваа функција и ни дава некој y. Значи тој y на крај нас f од g од x, композиција на функција. Прашањето е сега, ако јас x го сменам малце, ова x, јас знам g како ќе се смени, ама како ќе се смени f? Тоа нас не е тука прашањето што треба да го одговориме и како го одговараме тоа? Со chain rule како што добиваме? Ако знаеме дека u предизвикува некоја
дека ако направиме нека мала промена делта U, тоа е тука, дека тоа ќе ни ја смени, тука, значи овој U, ако малце го смениме, дека тоа Y ќе ни го смени за некоја делта U, што е отприлика изводот по делта U што го имавме. Или ви реков, ние малце го менуваме U, ама ова ако не стреми кон 0, не можеме баш така убаво да го израмниме. Оставаме дека отприлика се приближува таму, знаеме дека кога ќе го промениме U-то за малце, отприлика делта U-то ќе биде баш изводот. Исто така го направиме за X-от. Ако X-от малце го смениме за некоја делта X, ова U знаеме дека отприлика ќе се смени колку што е изводот. Сега, прашањето е, ако ние го смениме ова делта X и ова предизвикува промена делта U, а знаеме дека делта U предизвикува ваква една делта Y промена, тогаш X-от во Y ќе предизвика промена баш ако ги помножиме овие работи, пошто знаеме Y отприлика се менува колку што е изводот по делта U, а делта U видовме дека отприлика изводот по делта X, и кога делта X ќе оставиме стреми кон 0, добиваме баш производ од двата изводи овде. Не знам дали ме сватив тоа, малце мислам дека го кажав така. Але имате учено вајда повеќето chain rule, а тие што немате учено, сочувство. Пошто станува малце покомплицирано, тоа е, ајде, ова ова уште тука лесно. Значи, станува лесниот дел. Значи тука, еве кога више го имаме овој chain rule, што можеме да правиме? Почнуваме од лосот на почеток, лосот во однос на лосот има извод кец. Ако лосот малце го смениме, лосот се сменил малце. Тоа е. Сега, ако го представиме лосот, не ако го представиме, туку ни е представен како матрично множење од тие два ерори, од кои што едниот е една функција U, тогаш ние можеме да речеме дека лосот во однос на U се менува колку што лосот се сменил во однос на лосот, помножено со лосот колку се сменил во однос на U. Значи ова е баш она буквално, гледате ова кеца овде истото е. Ама во наредниот чекор, кога више U-то ни станува друга функција, тогаш ние можеме да пресметаме промената на лосот во однос на оваа функција H, како мала промена на U-то, на L-от во однос на U, помножено по колку U се сменило во однос на H. И вака ги редиме едно по едно. И ги множиме само. И ова е све тука, мислам, ова е лесниот дел. Проблемот, мислам, отприлика лесен дел, ама проблемот станува, пошто ова не е баш целосниот chain rule. Туку имаме еден друг проблем. Тој проблем е овој. Замислете дека ние имаме еден влез X, што е скалар. И сега тој X, сега тука влагаме в мултивариат калкулус, тие што немате работено со невронски мрежи, ова не треба да се замарате превише за ова. Значи, стварно. Ако X-от е скалар и тој потоа влезе во повише различни функции, имаме G1, G2 и така натаму до Gn, добиваме различни инпути, U1, U2 до UN. Сега, ако овие аутпути ние ги представиме како еден вектор вака, редичен, U1 до UN, и наредно имаме една функција y, која што ги прима сите овие влезови и ни враќа на крај некој скалар, прашањето е како да го пресметаме влијанието на x врз y. Пошто ние до сега викавме, окей, x му влијае на G1, па G1 му влијае на y, ќе ги помножиме тие влијанија две. Ама тука x-от не влијае само на G1, влијае и на G1 и на G2 до Gn, и после тие сите влегуваат во y. Значи на некој начин овие G1 функции x-от го распрснале вака и после оваа y функција све склопчило на едно место. И сега како да го пресметаме ние тој извод? Овде гледате како овие аутпути преку ова ги представиме како функција од овој вектор U. И тоа е тука битно дека не е елемент wise, пошто сега можеме да примениме старо во chain rule врз ова. Можеме да речеме, окей, колку ми е мене промената y во однос на x, па тоа ми е колку што ми е промената y во однос на u, па после промената на u во однос на x. Можеме вака да го запишеме тоа. Сега што се овие изводи е прашањето? И тука више влагаме баш во мултивариат калкулус. Бидејќи y и x се скалари. Знаеме дека изводот на y во однос на x е скалар. Тоа више го знаеме од претходно, нема ништо ново. Но u е вектор колона. Сега, која е промената на y во однос на оваа вектор колона? Ние треба да пресметаме за секое поле во таа вектор колона како влијае на y. Маце y ние ги мешам вака, дека ги зборам, ама гледате вамо, ќе биде многу појасно.
Значи, ако јас ова U го сменам за некоја мало делта U, тоа ми претпоставува промени во сите полиња. Не мора баш во сите, ама може да биде во сите. И треба да ги пресметам сите тие промени. И мене овој извод dy врз du ми е еден редичен вектор, вектор редица, каде што ги представам изводите на y во однос на секое поле на U. Сега, истото го правиме со du врз dx. Пошто сега мене ми прашањето, окей, ако x го сменам, како се менуваат овие y-овци? Треба за u-овци, извинете. Треба за секое u да знам како се менува во однос на x. И сега добиваме нов вектор, што е вектор колона. Зошто едниот редичен вектор, а другиот колоничен вектор? Тоа е затоа што имаме нека конвенција каде што секогаш тоа што во однос на што се пресметува, она на кое што му се пресметува извод, ги представува редиците, а она во однос на кој што се пресметува изводот, ги представува колоните. И сега ако вака ги погледнеме овие вектори и го примениме она chain rule од преѓе, односно пробаме dy, dx да го пресметаме и го видовме chain rule се множат, буквално ќе ги помножиме овие два вектори. Овој горе и овој доле. И кога ќе ги помножиме овие два вектори, добиваме на ваква сума од производи. И целосниот chain rule на крај ни е ова, дека ние ги множиме сите композиции, а ги собираме изводите на аргументите. Тоа е како. И ова е многу битно за првично ова тука што ви го кажав. Кога минусот има два аутпута. Овде е битно, а второ е битно и за ова тука, и за ова тука, на многу места битно, ќе видите натаму. Ама гледате овде кога имаме два аутпути, сега ќе можеме да ги пресметаме овие колку е влијанието на тој минус нодот, ќе можеме да го пресметаме така што ќе ги способереме влијанијава што му доаѓаат од овие две страни, помножени со нивните нели другите парцијални изводи. Значи ќе можеме chain rule овде множење, да ги собереме. Тоа ни е битното, да стигнеме дека стварно можеме да ги собираме, пошто иначе звучи кога треба да ги собереме, ама не мора да немаме доказ без ова. Сега, како на крај ни изгледа нас целосниот backprop? Почнуваме, значи forward пасот кога го правиме, почнуваме од почеток на графиков. Почнуваме од почеток и се го пресметуваме на десно. Тоа е лесно. Chain rule почнуваме на крај. Значи, од кога ќе пресметаме све, сме стигнале тука. И сега викаме, добро, овде на крај јас го знам кој ми е изводот. Кој ми е мене изводот сега за ова теме овде? Тогаш ќе речам, окей, изводот на L во однос на L, помножен по изводот на L во однос на множењето. И после овој извод што ќе пресметам тука, ќе го пуштам по овие две врски наваму да иде. Па после од овде ќе отиде наваму и така и се движи на назад низ целиот пресметковен граф. Еве го тоа запишано тука во неколку реченици, за да направиме и некоја дистинкција помеѓу различните градиенти што ги пресметуваме. Започнуваме скрос на крај, значи. И таму градиентот ни е кец. dl во однос на dl, рековме тоа е единица. Сега, тој градиент го пуштаме, тој пресметен градиент, на сите негови инпути што му се, значи сите нодови кои што завршуваат во него. Овие се нарекуваат апстрим градиенти. Сега, во секој инпут нод што сме го пуштиле, што правиме? Прво, во тој инпут нод може ни стигнале нас апстрим градиенти од повише места, пошто тој нод може има повише аутпути, како што го видовме тоа со минусот. Сите овие апстрим градиенти ги собираме во него. Тоа е нели по комплицираниот chain rule и добиваме нешто што ја го нарекувам node gradient, некако полесно ми е, мислам дека не го викаат така. Така го добиваме тој node gradient. Со овој апстрим градиент што сме добиле, дополнително пресметуваме сега посебно нели еден локален градиент, колку се менува лос функцијата во однос на самото нешто. И овој апстрим градиент што сме го добиле, го множиме со локалниот градиент, тоа не е на другото правило chain rule, и тоа го пуштаме на сите негови влезови. Значи, тие се двете правила што цело време ги правиме во backpropот. Гледате дека овие апстрим градиентите, да, ние ги акумулираме во node градиентот, ама акумулираното не го пуштаме назад, пошто ова рекурзивно ќе го правиме и мора само ова апстрим градиентот да го пуштаме, пошто тие дополнително ќе се акумулираат после самите од рекурзијата. И ова рекурзивно го повтараме до крај, тоест до почеток ќе му дојде. И битни се формите на градиентите да ги пратиме овде, пошто реално тоа највише не води низ целата имплементација. Node градиентот на одреден нод секогаш има shape што е еднаков на shape-от на аутпутот што ќе биде на тој нод. Апстрим градиентот
секогаш исто има shape што е еднаков на outputот на тој нод. Значи тие два се исти. Пошто нели видовте вие апстримовите ги собиравме, ги акумулиравме во нод градиентот. Ама тој новиот апстрим градиент, тој што ќе го пресметаме, ќе го пуштиме на неговите деца, тој е еднаков на уствари влезовите, на шејповите на влезовите нови нод. И мораме секогаш да ги пратиме овие, пошто иначе ќе имаме доста багови. Сега малце ќе ги разгледаме изводиве да ги пресметаме рачно и после ќе ги искуцаме. Прво почнуваме со собирање од зимање. Нели имавме овде add и subtract. Генерално со скалари претпоставам на повеќето ви познато, ама кога собираш две работи, изводот во однос на секој од тие работи е кец. Затоа што колку јас ќе го сменам ова А-то рецимо овде, толку ќе се смени и С-то. Значи, ако е 5 плюс 3 8, ако петката смена за многу мало бројче, за конкретно толку ќе се смени и сумата. Истото важи за одземањето, само со една разлика што во однос на вториот аргумент на одземањето, изводот е минус 1, пошто одземање ствари собирање на C и на минус D. Значи, ако јас го зголемам D за 1, мене, тоа знам нека многу мала вредност, разликата ќе ми падне надоле. И сега како, мислам, исто во важи и за векторско собирање и за векторско одзимање. Истото го правиме буквално. И како ги пресметуваме оние апстрим градиенти што ќе ги подаваме надоле, имаме нели лосот во однос на разликата, таа ќе ни биде еднаква на она што го примаме, овде конкретно ни е за разликата ни е влез, ни се влезови C и D, значи, или малце погрешно зборам. Нешто тука може да е мутното, ама не сум 100% сигурен. Али генерално што правиме? Го зијаме лосот во однос на C, да го пресметаме како лос, не, окей ми било. Значи лосот на оваа функција во однос на C. Сум ги свапнал малце вака, зато. Лосот во однос на C ќе ми биде лосот во однос на E, тоа значи колку ми е тој извод, помножен пута 1, пошто толку знаеме дека е локалниот градиент. А во однос на D, пошто е минус 1, ќе пуштиме назад негативно само апстримче. За собирањето се остануваат буквално она што ни е апстрима, само си го пуштаме натаму по неговите инпути. Не го менуваме никако. Сега тука имаме проблем, имаме бродкастинг. Што се случува? Ние претходно зимавме, кога додававме она бајасот, ви кажав дека тој бајас од една редица вака станува матрица, вака се копира горе и доле, така? Сега, работата е, ние кога ги пресметуваме овие изводи, тука викаме овој бајас, ако малце го смениме, што се случува? Таа мала промена на бајасот нема еднократно само влијание, туку има влијание на секој податок што го пресметуваме. И треба ова да го земеме предвид. Сега, поној chain rule покомплициран, знаеме дека ние само овие апстрими тогаш можеме да ги собереме. Значи, ако јас бајасот малце го сменам, така, и таа промена ќе влијае на секоја редица, сите тие промени само ќе ги собирам на крај и добивам колку ми е изводот, односно колку ми е изводот во однос на тој бајас. Тоа го правам тука, значи тука го имаме она примена голема на тоа што ви го зборев со, како се вика, со комплицираниот chain rule. И општо, еве го примерот со multiple outputs, што ви го кажав таму, и тука исто ќе ги собираме само. Значи еве овде имаме оваа разликава, ни дава два аутпути, на крај пак ќе ги собереме, исто како со бродкастингот што го правевме. Ова е скрос идентичниот проблем. Многу поинтересно станува кога множиме матрици, и тука е многу скриено ова што се случува со мултивариат калкулус, тука е многу поскриено. На множење два броја, ако земеме скалари прво, изводот е многу едноставен. Ако А го зголемам за некоја мала вредност, изводот ќе ми биде Б. Ако Б го зголемам за мала вредност, изводот ќе ми биде А. Односно, изводот на С во однос на А ми е Б. И обратно. Сега за матрици што можеме да правиме? Кога множиме две матрици, ние имаме значи две огромни вакви, речеме N по M, па другата M по P, можеме да направиме нешто што се вика јакобинијана, а тоа е да пресметаме извод на секое поле од влезот со секое поле од излезот. И тука ќе имаме една огромна јакобинијана што ќе биде N по M пута M по P. Што ќе биде една огромна матрица што можеме да пресметаме и супер ќе ни работи се, ама ова е многу споро и многу непотребно. А зошто ни е непотребно? Пошто можеме овој chain rule што го зборев искомплицираниот претходно да го примениме тука за да ја упростиме оваа пресметка.
И како ќе го направиме тоа? Имајте на ум пак дека излезот не е скалар, значи ни важат оние правила што ги зборевме преѓе. Имаме некоја пресметка C, мислам некоја матрица излез C, која што е производ од некои две матрици, А и Б. И добиваме некој апстрим градиент во тој нод што прави оваа матрична мултипликација. Тој апстрим нод, како што рековме, ќе има M по M shape, ист како и излезот што бил, така. Сега, прашањето е што се случува со лосот, јас кога ќе сменам малце некое поле во А. Ако разбисам како работи матрично множење, јас ако сменам одредено поле во матрицата А и J нека тоа поле, таа вредност, таа промена единствено има ефект врз редицата C и. Пошто знаеме дека во матрицата итата редица се множи со некоја од колоните во Б. И на крај тоа завршува во С, матрицата во итата редица пак. Значи, ако јас А и J го промена малце, ова има ефект само во С и, никаде на друго место. Значи, ако јас почнам да преспретувам јакобинјана овде, што ќе се случи? Јас ќе имам јакобинјана каде што во секоја редица енти делот по линијата ќе ми бидат некои вредности, а све друго нули ќе бидат. Значи, ќе биде екстремно спарс матрица. Сега, ова кога го има овој ефект, ако погледнеме во итата редица на С, ова не е матрица, ова е вектор, само така изгледа големо. Ако ги погледнеме вредностите што ги имаме овде, забележуваме дека деривативот, односно изводот за секое поле е буквално BJ. BJ, извинете, BJ. Како добиваме тоа? Само ќе представиме ова С и J, таа сумата ќе ја пресметаме и гледаме дека ова А и J фигурира само кога се множи со BJ. Така, по матрично множење. Све друго можеме да го игнорираме како константа. Не ни треба. Изводот значи на С и J во однос на А и J е точно BJ. Гледате како некако да се сврти да работите редиците со колоните и тоа више ни дава нешто, не алудира кој ќе биде резултатот на крај. Сега, бидејќи како што реков, А и J влијае на итата редица, ама не влијае само на едно поле, туку влијае на сите полиња. Ние, за да го пресметаме овој колку влијае на крај на лосот, треба да земеме добро, да речеме, одредено поле С и J, колку влијае тоа на крајниот лос и тоа да го испомножиме со овој А и J и после да ги испособереме за секој С и J на кој што А и J му влијае. И тоа го гледате баш овде, кога пресметуваме лосот во однос на А и J, што правиме, велиме, добро, А и J влијае на сите колони во С и, така? Затоа ги изменуваме сите колони во С и. За секој од нив го правиме оној простиот chain rule и ги собираме на крај. И кога ќе го пресметаме ова, добиваме на сума од овие постоечки лосови помножено со овие BJ-овци, што ви кажа више дека се ствари деривативите од претходниот слайд што ги видовте, со BJ-K. И кога ќе го видите ова, значи секогаш кога ќе видите сума од производи, тоа е dot product, може да го представите и ова како dot product, односно да речеме, ќе го земете ова како лосот во однос на целата редица С и тоа ќе го помножите со редицата BJ, ама ќе мора да транспонирате за да може да функционира матрично множење овде. И на крај, ако ова само го обобштиме на ниво на матрица, добиваме дека целиот лос во однос на А е лосот во однос на С помножен по Б матрицата транспонирана. И ако овој дел ви е јасен, ова е најтешкиот дел од презентацијата и ова друго ќе можете сами да го изведете во однос на другиот аргумент на матричното множење. Нешто ше многу 2-3 ситници само да ги докажеме и спремни сме за куцање. Кога транспонираме нешто, градиент нема во вистинска смисла на зборот. Значи градиентот ни кажува само како сме ги прераспределиле нештото. Сме изротирале матрицата, па затоа само треба да го транспонираме нели и апстримот. Тоа е многу едноставно. И за релуто ни останува изводот. Релуто ви кажав е многу лесно, баш ради тоа што извод има многу едноставен. Таму кај што нема промена, кај што е права линијата, изводот е 0. Таму кај што си продолжува линијата нагоре, таму изводот е кец, пошто тоа е баш еднака линарна функција со слоуп 1. И тоа и го зимаме, односно ако ги представиме таму 0 кај што нема промена, кец кај што, мислам 0 кај што е рамно, кец кај што е стрмно, само можеме да си го помножиме апстримот по таа вредност. Ова што гледате Адамардов производ, ова кругче со точка, тоа е елемент 20 множење, различно од ова dot product што ви го кажав, туку буквално се множи секој поле со секој. Наједноставно е тоа.
да се направи. Тука само е ставено за да се види што е резултатот. И од кога тоа ќе направиме, го добиваме целиот граф за бекпроп. И тоа изгледа вака. Тоа е све што се случува. Значи овие сите работи што ги зборевме, вака се пропагираат на назад. Сега со Господ напред, ова ќе го искуцаме. Да, би требало да не заглавиме многу ново. Сега, во куцањето овде, ја веќе нешто спремив некој темплейт кој што ќе го пополнувам. Се гледа добро? Сакате малце зум? Не знам, 24 да пробаме. Подобра? Добро. Како? Аха, горната половина. Добро, ќе куцам само во горната половина. Значи, овде сега ќе направиме една едноставна невронска мрежа и ќе го искуцаме цел бекпроп онака што го зборевме. Ќе направиме да можеме, усвари ќе го искуцаме бекпропот да можеме која било невронска мрежа да истренираме со тој бекпроп. Конкретно на наша невронска мрежа што ќе тренираме, ќе има само еден hidden layer кој што ќе има димензионалност 10. Избрав некој learning rate за ова што ќе биде 10 на минус четврта. Ќе тренираме некој 1001 епоха, имам станено чисто пошто така нешто со форовите не ми иде шубаво. И batch size-от ќе не биде 100. Проблемот што ќе го решаваме е ќе имаме на влез една бројка скалар, а изразот ќе не биде синусот тој скалар. Еве тоа да го гледате тука, значи имаме некои рандом вредности, y-от ни е синусот таа вредност плюс некој шум имам ставено овде да има некој нормален шум, што ќе ни биде корисен. И имам тука издефинирано weight-овите и bias-ите што ќе ни бидат потребни. Значи имаме weight 1, weight 2, значи weight 1 ни се за првата афина трансформација, а weight 2 ни се за втората афина трансформација што ќе ни го даде излезот, и ги имаме исто и bias-ите. Може да ги видите шејповите. Значи ние почнуваме со weight 1 од димензионалност 7, правиме афина трансформација во 10 димензионалност и после од 10 димензионалност со weight 2 правиме повторно во еднодимензионалност, за да добиеме синус на крај. И мислам дека ова више го извршив еднаш, ама ајде уште еднаш. И сега почнуваме да го куцаме бекпропот. Генерално, бекпропот, како што рековме, се состои од тие нодови. И сега ќе имаме една класа што ќе ги представува тие нодови. Ова ќе биде општа класа, без разлика за кој нод станува збор. И таа класа ќе прими само една, при инициализација ќе прими само една вредност, која што ствари ќе биде вредноста што ја чуваме во таа класа. И таа ќе напишеме, малце е тешко да се куци иначе овде, ама еве ќе се снајдеме некако. Таа вредност ја чуваме во NumPy форма. Среќа Копилот помага, па можеме полесно да го куцаме. Значи таа вредност ја чуваме во NumPy форма. И сега знаеме дека за нодот имавме кои му се инпути, така. Ќе го напишеме тоа. Јас сакам input nodes да ги викам. И тоа ќе не биде на низа од влезови. И тие генерално ќе не бидат нешто вакво. Ќе не биде низа од торки, каде што ќе го имаме нели input нод однатре. И дополнително ќе имаме и функција за локален градиент пресметување. Вака нешто. Овде не треба 3 точки, туку овде вака. Значи ова ќе не биде генерално она input нод што низ. И дополнително на тоа ќе имаме нели и самиот локален градиент на нодот. Не локален градиент, туку node градиентот на самиот нод, кој што на почеток ќе ставиме none да биде. И сега почнуваме со лесниот дел, а тоа е прво да се осигураме почеток дека сите изводи се нула. Тоа е лесно да се направи, едноставно правиме self.grad, дека ќе ни бидат zeros, кои што ќе бидат, како што рековме, нели, node градиентот има форма иста како што му е вредност на тој градиент што ќе биде output. Значи ги правиме како self.value. И ова треба рекурзивно да го пропагираме низ целиот граф. Значи почињаме овде for убаво го пишува и ова го пишува убаво. Значи, да. Значи, генерално што правиме? Ги изменуваме сите деца, гледате, и на секое дете, мислам секој влез, му го пуштаме zero град функцијата, која што пак и него ќе го направи да биде со нули. Сега го имаме forward-от. Forward-от ќе имаме две работи овде што ќе ги правиме. Овој forward овде во нодот што ќе биде, тој само ќе прави рекурзијата на назад, а после специјалните нодови кои што ќе си имат своја forward функција, ќе повикуваат оваа forward функција да се спроведе рекурзијата на кај што треба, а внатре во нив ќе се пресметуваат конкретно вредност за тој нод. Затоа овде само една рекурзија ги скуцаме for. Добро и ова е добро, супер. Значи овде само рекурзивно изменуваме, после ќе видите како ќе тераме
другите. Само ќе скролнам вака, пошто не гледате, мислам дека позади или напред некој. Вака. Доаѓаме до backward пасот. Сега што се случува на backward пасот? Сам го дава скоро. Викаме вака. На почеток може овој апстрим градиент да ни е none, што сме го добиле. Тоа е нели баш на DL врз DL кога пресметуваме. Тоа на самиот почеток. Кога апстрим градиентот ни е none, тогаш го местиме да ни биде кецови. Така рековме дека DL во однос на DL ни се баша на кецови на почеток. Значи, ставаме овде апстрим градиент дека е еднакво на, еве ги овие, еве ги, кецови. Сега овде греши Copilot кој што гледате. Откако ќе го имаме тој апстрим градиент, сме средиле тој проблем, оној иницијалниот, тривијалниот, сега треба во овој нод сите апстрим градиенти што ни доаѓаат да ги собираме во нашиот нод градиент. И затоа ќе напишеме нешто вакво. Self.gradient, и тука греши Copilot, треба да се собере со веќе постоечкиот градиент. Еве го тоа. И нешто Ептен мисли дека треба нешто плюс да додава, ама не треба. Значи ова е тој дел од chain rule кај што ги собираме сите, значи овој како бил, ако имал повише аутпути, сите на кои што бил input, апстримовите ги собираме во едно место. И сега еве едно рекурзивно, ова си го погоди, само не баш, ова не ни треба тука, али добро. Што правиме сега? Рекурзивно идеме низ целиот, како се вели, computational graph. Значи ги изминуваме инпутите на овој нод и за секој инпут пресметуваме нов апстрим град, нели, кој ќе треба да го пуштиме на назад. И на тој назад, на тој влез нод, му го пуштаме овој инпут град како нов апстрим град. Сега доаѓаме до проблемот со бродкастинг, пошто, како што реков, кога ќе собираме со бето, ни се случува од еден пута редица што имаме да се копира нагоре и надоле. За тоа да го средиме, ќе имаме едно property ново градиент, кој што нема баш градов да ни го враќа, пошто градов ќе биде како матрица, сакаме да ги колапсираме оние димензии што не се потребни, што уствари ова се додале ради бродкастингот и сега тие треба се исколапсираат, односно се соберат. Што правиме овде? Велиме вака. Прво гледаме дали имаме вишок димензии. И викаме while, гледаме, ќе ми треба len овде, додека градиентот како shape има повеќе димензии отколку што има самата онаа вредност во нодот, додека го има тоа, ние најлевата димензија на нодот ќе колапсираме со една сума. Ќе пишеме self.grad.sum axis 0. Значи ова ќе го правиме цело време. Значи ако бродкастингот нас ни додал димензии на почеток за да се мечне нештово, тие само ќе ги собираме и ќе ги снемуваме скроз. Значи не ќе да ги имаме тие димензии воопшто. Сега, ама бродкастинг може да се деси на втор начин, може некаде да не било потреба се додаде некоја вишак димензија, туку можело да имало некоја димензија што била кец и само се измултиплицирала било средина. Треба и тие на некој начин да ги схендламе, затоа ќе ги изминеме сите вакви што се димензии во во value.shape и ова добро мислам дека го погоди точно. Гледате како прави. Вика, ако ги изменуваме сите димензии во shape-от на value, ако некоја била кец, тогаш сумњаме дека градиентот може бил бродкастнат, било тоа ископирано повише, и конкретно таа димензија за секој случај ја сумираме, ама овој пат ја сочувуваме, не ја отстрануваме како во горниот случај. Затоа keep dims останува true таму. И само на крај ќе го вратиме self-grad. Сега со ова горе-доле бекпропот не е искуцан. Тоа е готово. Значи не остануваат уште изводите да ги искуцаме. Сега, ја генерално ова како го правев, сакав да имаме посебна класа за собирање, за одзимање, за матрично множење и за се тоа. И нели, ако така ги имате, може да ги повикате add па во заграда, да ставите двата нода, тоа ќе ви направи собирање. Ама тоа не е баш убаво вака за гледање, па затоа ги ставив овие дополнителни функции, кои што ќе ни помогнат некако полесно да ги правиме работите. Конкретно, прво, property во T. Ова ќе ни враќа транспонирана функција. Само ќе напишеме овде, return transpose од самото себе. После тоа за add имаме, тоа ќе ни врати return
собирање себе си со тоа нели другото што доаѓа. Истото ќе направиме и за одзимање. Еве го и тоа. И немате појма колку е тешко ова се прави вака. И еве го и ова. Матмулот. И вака ги имаме овие сите, значи ако пробаме да собереме два нода, ако имаме нод А и нод Б, пишеме А плюс Б, ова знае да ни врати друг нод што се вика ад, што ќе ги прими тие два аргументи. Еве го тој нод ад подоле и сега тој ќе го искуцаме. Тој е како класа наследува од самиот нод. И сега за него ќе имаме, требаше она нели input nodes да ги имаме. И ве гледате, оно више знае што сакам да направам. И у принцип што века, добро, имаме А и Б ни се како влезови и тие ќе ни бидат во input nodes, гледате А и Б, ама за А и за Б правиме по една ламда функција што го пресентува градиентот. Сега ова x-от не ми се свиѓа овде, ќе го прекрстиме во upstream, за да биде малце поубаво. И како што почнам да го правам ова, зажалив. Добре. И како да го форматирам да се гледа по ето. Значи, во принцип кога собираме, апстримот што го примаме се множи со кец, така, и само се враќа пак апстрим. Тоа не е нас изводот што го пресметуваме. И треба да го направиме forward пасот, кој што како што реков овде, само ќе го викнеме оној forward на класата од која што наследивме, за да може рекурзијата да се спроведе. И прво е битно да се спроведе рекурзијата, за да можеме на сите деца да си ги пресметаме вредностите. И од кога ја пресметаме таа рекурзија, еве го, оно си го поваѓа како треба да изгледа. Веќе сваќа дека јас му ги чувам на нултата позиција во торкиве, дека ги чувам нодовите, дека имаат value, еве ги собира. И тоа е окей овде. Истото го правиме и за SAP, за одзимање. И еве, знаеш што сакам да направам, само минус става вамо. И за forward се надеваме дека истото ќе го направи, за да можам само tab да стиснам. Да. Еве го сега за матричното множење, ако го ајде да видиме како ќе работи. Еве го. Ајде да видиме дали е точно, пошто ова највише се сумњам. Да, ете апстримот го множи по бето транспонирано, тоа ни е изводот за А, и А-то транспонирано го множи за апстримот, тоа ни е изводот за Б. Ова тука најдоле, не знам зашто го става. И форвардот, еве го форвардот, го прави, гледате, само ги множиме матрично двете вредности. За транспоз, истото би требало да го даде, еве го, апстрим транспонирано. И за forward, само ќе си го транспонира влезот. И имаме уште за релу да направиме, и со овој дел сме готови тука. Еве го, релуто. Па, не ми се свиѓа скрос. Ај вака нешто да направиме. Не ми се допаѓа ова како го направи, не сум сигурен дека ќе работи. Ова ми е поубаво. Така. Еве го. Зашто не ќе ми го форматира, да се гледа поубаво? Така. Значи, зашто, како испаѓа изводот во релуто, онаму каде што вредноста ни е поголема од 0, таму ствари изводот е кец, па само се враќа апстрим, таму кај што е помало од 0, пошто станува рам на функцијата, изводот станува 0, апстрим по 0 е 0, враќа 0. И имаме forward, и тоа би требало да едноставно, еве го, само пресметува максимум од вредноста и од 0. Тоа е тоа. И еве да го извршиме, се надеваме дека тој да работи, и се е тука супер. Сега наред да направиме самата невронска мрежа со помош на ова што го направивме горе и се надеваме дека нема багови, пошто немам тестови стајано за да провери. И што ќе направиме сега? Дефинираме прво x, што ќе ни биде влез. И го гледате, предпоставува дека xmp ќе го земам како влез да ми биде, ама нема да е тоа точно, ќе оставиме како празна ниса на почеток. Сакаме графот да го изградиме со ништо на почеток, празно да биде. Само да го поставиме, како некој вид на signature ќе му дојде. Y-мот ќе ни биде исто ваков нот, W1 ќе го направиме, кој што ќе ни биде нот од овие weight-ови што горе ги дефинира во NumPy. Истото го имаме за W2, еве ги bias-от, еве го и bias-от 2. И сега ќе пишеме нешто како, чекате само вака да може да гледате поише. Ќе напишеме нешто како out1 еднакво на, еве знае што сакам да направам, само мислам дека малце утна. Да, утна малце. Вака треба да биде овој дел.
И имаме y prediction, да го речам. Тој ќе ни биде излезот. Еве го тој го погоди. И до тука имаме невронската мрежа. Комплет. Сега ни треба уште да го пресметаме лосот. Затоа ни требаше она ерор да пресметаме, кое што е без ова на квадрат, пошто немаме такво нешто. Тоа е ова y пред минус y. И тогаш лосот ќе ни биде еророт нели транспониран, како што рековме преѓа. Матрично множење со еророт. Нема да делиме со batch size, пошто делење не имплементиравме. Така да, не ни е нешто потребно овде. И со ова имаме невронската мрежа и лосот ни се изградени. Сега наредете да го направиме stochastic gradient descent. Овде доле, гледате веќе имам стајано дека во секоја итерација, во секоја епоха во која што ќе тренирам, јас бирам на рандом индекси што ќе ги користиме за тоа тренирање од X. И ги бирам точно batch size, кој што рековме дека се 100. И сега овде, од кога ќе ги избереме тие, више знае што сакам да направам. Гледате на X value му ги стават точно тие што му требаат и после на Y ќе му ги стави точно. И сега више не знае што сакам да направам. Тоа што јас сакам да го направам е на лосот да му викнам forward. Зашто тоа ни е нас последниот нод. На лосот кога ќе му викнам forward, тоа рекурзивно ќе се пушти на назад и на назад ќе се ги пропагира за да се пресмета баш forward пасот. И тука сме пресметале која ни е вредноста на лосот. Наредно ни е техничка работа да ги направиме градиентите нули. Тоа мораме да го направиме овде. И да го пресметаме backward пасот. Значи овој па почнува од крај и ги пушта овие chain rule на насад. И откако тоа сме го направиле, убаво е лосот да го логираме. Ајде се да скролнам вака, мислам дека не гледате од првите редови. Вака. Лосот ќе го логираме тука, ќе ставиме едно принтче на секоја, не знам која ќе му да на секоја 100-та епоха. Ева го лосот, само нема ова точка min, туку ќе му ставиме делено со batch size. Тоа што ствари не го правиме. И ова нема да го ставаме, пошто ова не можеш баш вака да го направиш, али добро. Значи овде ќе опечатиме лосот само на секоја 100-та епоха, а на секоја 10-та епоха, пошто сакам на крај на анимација да ви покажам, на секоја 10-та епоха ќе пресметуваме output за целиот датасет. Значи еве тука ќе направиме, сега повторно овие како се викаат x-овците, ќе ги поставиме да бидат целиот инпут што го имаме. Не се обратно, пошто имам 1000 епохи, 1000 делено на 100 е 10, значи секоја 10-та епоха. Лоша забелешка. Да. y.value ќе оставиме да биде y.mp. Значи целиот датасет го користиме. И еве сега знае дека не ми треба до лосот да пресметувам, туку само до y.prediction. y.prediction го пресметуваме и тој ќе го додадам во таа една листа на y.pred, ќе ми треба за да си ми треба баш флатен, пошто така направив плот функцијата. И сега се надеваме дека, не се надеваме, треба да направиме апдейт на параметри, па после ќе се надеваме. Апдейтот на параметри веќе сваќам како ќе го правиме, значи на постоечката вредност одзимаме градиентот помножен по learning rate. Еве го тоа, еве го тоа, еве го тоа, еве го тоа. И завршивме со тој дел. И сега стискаме палци дека ова ќе работи. И машина. Работи од прва. Само не ми се свиѓа овој лосов 0.06, така ќе пуштам уште еднаш. Сакам да добиеме 0.02. Ќе добијам, како да не. Ајде трет пат. 0.03. Добро. И сега ова ќе покажеме еден излез како изгледа. Гледате, само додека ви го зборам, ова ќе опуштам и ова второто, пошто ова ми е споро. Гледате невронската мрежа што научила. Ова не се платоците плавите, синусоида што се, а нашава невронска мрежа успеала со релу и со вакви афини трансформации да ја апроксимира колку толку. Значи пак ова е мала невронска мрежа што направивме за да може на лаптопов да се изврши на CPU и баш кога немаме оптимизација некој во computational графот за да биде поголема, ама гледате успева да го погоди баш како иде синусоидата. Успеала да го направи тоа. А сега подоле, кога ќе заврши ова, ќе ви покажам една анимација како ствари оваа функција што е учила невронската мрежа, како се менувала низ различните епохи. Еве гледате како почнала. Скроз на почетокот на рандом инициализацијата било ова. Гледате ли ние како е? И сега гледате што се случувало низ различните епохи. Како оваа само се подобрувала и полека ја учи баш оваа синусоида која што нели комплицирана функција во однос на тоа што е права линија и што е максимум да земеш.
И ова се дешава не се похитро, тоа е зашто ги сочував таму горе. И тоа е кодирањето, генерално. И ова целото кодирање и презентацијава може да ги најдете на GitHub, може да си ги користите, ако сакате, зашто сакате, користете си ги, не има фрка. И тоа е тоа генерално, толку од мене. Ако имате некои прашања, нешто ако сакате да ме поправите, да ме дополните, слободно. Само прво ја вода. Еден аплауз само. Да. Имаме ли прашање? Па некаде таму на пола презентација ти изгубив, ако може пак. Не, инаку се снима така да за сите што сакат повторно да ја изгледат, че можат на YouTube каналот на Base 42. Оти сигурно од прва не би можеле да се Значи, сватат. ја кажав, ова почнува полека вака, на почеток е многу досадно и дојде тој дел малце доаѓа како нападно онака дури, пошто е многу комплицирано и да се разбере и Backprop башка за тие што првпат почнувате со невронски мрежи, значи Backprop е познат алгоритам за кој што сите лажеме дека го разбираме, никој не го сваќаме баш како што треба. Значи најчесто алгоритам за кој што ќе ви каже човек, да бе, знам како работи, а појма нема, е овој алгоритам. Така да не ви е јасен сега, не е страшно. Малце од малце интуицијата е повише битна. И ова мултивариат калкулусот што беше може и оверкил конкретно за оваа презентација. И ја дефинитивно не го објаснив најубаво, мислам дека. Така да тој дел не треба да е страшен. Побитни се овие други како концептуални работи што се дешаваат. Мислам дека сега повеќе барем сваќаме на pytorch.backward функцијата. Да. Повеќе ја цениме, ако ништо друго. Да. Тест. Прво, браво што издржа саат и 40 без да се напиеш вода. Прашањето не е поврзано со Backprop, туку подочно е поврзано што од почеток со mean cost estimationот, зошто се зема квадрат, а не апсолутна вредност? Епа вака, тоа потекнува историски од пронаоѓањето на централната гранична теорема. Претходно, Лаплас имал измислено двојна експоненцијална дистрибуција со која што он ги моделирал апсолутните отстапувања од точната вредност. И кога се нашла централната гранична теорема, било многу, и кога виделе дека нели ти можеш сума на многу грешки да ги представиш како Гаусова дистрибуција, тога сватиле дека знаеш, може оваа дистрибуција двојна експоненцијална не ни е многу добра, дај ќе идеме на Гаусова и сега ако ја видиш Гаусова таму во една степен минус што пишува, горе x минус муто на квадрат. Тоа ни кажува дека можеме убаво да ги моделираме грешките. А дополнително имаме поинтуитивни причини зашто. Зошто не е апсолутна вредност, зашто е на квадрат. Ако ти сгрешиш, например, ако точната вредност е 10 и ти сгрешиш за кец и речеш 9, дали е тоа сакаш да го гледаш како иста грешка, со не знам, мислам во скала иста грешка, како со да го утнеш за 5 рецимо, си рекол 5-ка. Сакаш колку ќе почнеш да забегуваш, се поише и поише го казнуваш. Му викаш, чекај сега, ти ако си утнал минус 4 од мојата точна вредност, сакам тоа да не ми биде како 4 грешка да ти додам, туку ќе ти го направам 16 и тречом ептен си забегал тука. Тоа е вака по народски кажано зашто е на квадрат. А причината е од Central Limit Theorem, зашто се користи на квадрат. Супер, фала ти. Друго прашање? Мислам, може ја да прашам едно. Мислам дека скоро го знам одговорот, ама па за да комплетираме основите. Што правиме ако предикторите се од различна природа? Например, метрите квадратни може да бидат до 10.000, имат многу голем ранг, бројот на соби обично вали да варира од 1 до 10 или? Да. Епа тука јас не се замарав со тоа, видовте како што беше влезо, така го пуштив низ невронската мрежа. Ама генерално вредностите пред да се пуштаат низ невронската мрежа се скалираат на некој начин. Многу често да ги нормализираш конкретно, да ги нормираш, да ги направиш со min 0, стандардна девијација 1, и така некој сите да дојдат во приближно ист скейл, тоа е честа пракса. Тука јас не се замарав со тоа и го терав онака, пошто сега и тоа да го ставав многу места кај што може да се сгреши, али тоа генерално се прави со нив. Ма да има и некој сега, не знам, можеш и да размислуваш што да правиш со нив, ако сакаш нешто како по експреско знаење во невронската мрежа да внесеш, ама тоа мислам дека ретко некој ги штелува баш скеловите некако посебно. Фала.
ја исто да кажам дека тоа Марко што го предаваше прошли пат, мислам дека ти прашуваше дали може да се пресметат градиентиве. Мислам дека е оваа имплементација што ја правиме овде. Има скоро све што ти е потребно за трансформер да имплементираш. Што фали е softmax фали, и имаме веќе матрично множење, што фали, делење фали, пошто има нели scale.product, па треба да го подели со корен од n, па ети корено, со степенување фали. Обично множење, мислам дека тоа нема тука, обично множење треба се додаде, што е многу едноставно, и готов си. Онака, го имаш целото ова со кој што можеш да го направиш трансформерот. Не, значи, таа архитектура баш се имплементира преку ова. Тоа е, множиш матрици, тоа е тоа. Толку е. Едноставно, лесно. Не знам како не им текнало пред тоа. Лесно е како си го видел. Друго прашање нека? Сега тоа ја тешките прашања. Почна професорите. За испрашување више. Не, ми интересира само да споделиш може некои размислувања, дека на почеток спомна дека неврониве дека не се еквивалент или добар модел на природните и дека целото учење во мозокот дека не работи со бекпроп. Да. Епа, дали, што размислуваш, онака, дали бекпропов е супериорен во однос на тоа ние како учиме, дали нашата интелигенција поише се базира на вродената архитектура на мозокот или на неговата адаптибилност, што е еквивалентна, речеме, на некакво учење. Или па нешто имаме у главата што е уште посупериорно од бекпроп. Па ние мислам дека имаме многу посупериорна работа од бекпроп, а тоа е комјунитито што го имаме тука. Значи, мене не ми треба да гледам и да пробувам и да си ја кршам главата и да се тепам со нешто дури не испадне, туку има луѓе што може да ми соджвакаат работи, да ми ги кажат, па јас со нив да ги размислувам, да ги дискутирам. Тоа е придобивката што нели живееме во општество. Па да. Але така да, но исто така и машините имаат distributed data learning. Да, епа така што можат и они да си направат шеринг на своите промени на мрежа. Да, и натаму можеби ако иде може и ќе биде така интересно како до кај ќе стигне работата. Нилс Бор има кажано дека е тешко да се прават предвидувања, посебно за иднината, така да не сум сигурен на кај ќе иде тоа. Али да, јас се надевам дека мислам, ја го кажав тука од обратната страна, како од другата насока, како повише ми беше како дај да не го загадуваме бекпропот со како човекот размислува. Не беше толку поентата како дека да не го загадуваме човековото размислување со како бекпропот работи. Ама ако го сведеме на тоа, тогаш да, е многу интересно, мислам, човекот како резонира и како размислува и како се групира во заедници, како се тоа функционира и да, мислам, ние сме тука многу на почеток, ја мислам, со невронските мрежи до тоа што постигаме и тек тоа прво мислам дека ќе има уште посериозен бум. Мислам дека ова со LLMs ќе биде за 10 години ќе се смееме, но памтиш кога имаше ChatGPT, грешеше онаму, не знам глупости, кој знае што ќе има тогаш. Така што мислам дека има дополнително многу парадигми што треба да се скршат и да се стигне до многу по има многу просто до кај може да се стигне. Ова е некој почеток, онака, ептен почеток. И рачунајте, ова нашава наука е многу млада. Рачунајте, имаш науки како не знам што постојат 500-600 илјада години, значи ние кој знае до кај ќе стигнеме, така да. Многу јака презентација, да бидам искрен. Благодарам. Имаме многу онака едноставно прашање кој што сам може да звучи чудно за тоа што сме на невронски мрежи, предавање технички, али прашањето ми е следно: за секој што ќе работи со невронски мрежи, не знам, прв пат го дира. Може, пример, интуитивно ќе му текне, окей, сега ќе имам еден hidden layer, ќе ставам многу неврони. Како на тие да им објаснеме, например, дека може би е подобро да ставиме повеќе hidden layeri со помалку неврони и како тоа ќе влијае? Мислам, како да може да објасниме на некој што прв пат ќе учи за невронски мрежи? Многу добро прашање. Нема едноставен одговор за ова. Мислам дека
Генерално, ние толку више уназад со години малце се навикнавме да користиме готови архитектури, само да ги фајн-тюнаме, што мислам дека одамна никој од нас нема баш седнато така да чепка да види, чекај, ќе ставам тука волку неврони, ќе ставам 4 неврони, па 4 неврони или да ги ставам на едно место 8, па што ќе се деси? Мислам дека одамна немаме чепкано никој од нас такви работи. Ја памтам може на факс тоа сум го чепкал. Така што мислам дека работата е као генерално ти ако ставаш као повише леери, кога добиваш оние повише афини трансформации, кога повише фора му даваш некако да научи како различни методи на распрскување. Као вака ако ставиш ти само еден леер, он учи едно комплицирано распрскување на податоците и тоа е тоа, ако го мора све да фати овде, ако му ставиш повише онакви леер по леер, он учи чекај вака ќе ги распрскам за да видам еден аспект на податоците, после ќе ги распрскам на друг начин за да видам друг аспект на податоците и некако целото тоа го акумулирам низ мрежата. На таков некој начин ако му објасни некој на некого зошто би било некогаш подобро да биде така, вај да има нека смисла, ама пак е некако многу да работи да се и емпириски уште, не е се толку некако онака да има добра теоретска подкрепа. Ова јас вака би го објаснил. Може некој има подобро објаснување и подобра интуиција. Еве Игор има некоја. Кога правиш повише леери, бројот на затоа што секој ноут е некој вид на хиперрамнина. Што го дели тој ендимenzионален простор на два дела. Едното е што е позитивно, другото е негативно. Кога имаш поголем број на леери, имаш поголем број на хиперрамнини со кои што можеш да класифицираш подпростори од целиот ендимenzионален простор. Доколку е, да речеме, само еден нод со 16 влезе, имаш една хиперрамнина, сите точки од една страна се позитивни, други сите се негативни, можеш само како бинарна класификација да направиш. Доколку ставиш поише леери со поише нодови, а издае бројот на нодови вкупен, можеш да го разделиш просторот на парчиња и за секој од нив да одлучува што да правиш. Затоа што утре го полагаме тоа, викам. Мислам, ние го учиме во јасно ни од прилика, ама за некој што првпат ќе работи со тоа, како да му објасниме, ми беше повеќе прашање. Ама уред. Тие аспекти така, што ги гледаш различни податоците низ различни леери, тие се така мислам најинтуитивно зашто. Да, најпрво фала за презентацијата и фала за деталите, затоа што ете се немам замарано и лично, пример, толку да навлегувам во бекпропот, само знам дека е како се вика chain rule. Сакам само еден коментар за L1 и L2 конкретно дистанција што се користат, односно нормите. L1 нормата се користи се уште, например, ако имаш податоци кај што може да имаш аутлаери. Затоа што, како што кажа Јован, можеш да имаш грешка, 5, например, и ќе ставиш на квадрат, имаш наједнаш огромна грешка, и ако можеш да имаш аутлаери у твоето множество, тогаш не е баш добро и да користиш L2 пенализација. Така што има места кај што може да се искористи L1, не дека нигде не се користи. Само, да, L2 е онака go to. И втора работа, ако мрежата не знае што прави, односно не е сигурна за инпутот каков аутпут да даде, при L2 лос ќе ти го даде минот од таргетите. А ако ставиш L1 лос ќе ти даде медијаната на аутпутите. Така што рачунете ви тој момент као не знам, минот е по може да биде влијаен од страна на аутлаери, а медијаната нема да биде толку нема да има толкав импакт од страна на аутлаерите. Така што За L1 во принцип таа двојно експоненцијална функција дистрибуција е со поголеми, потешки опашки се вика тоа. И затоа е по-робусна, што вика Марко, и може да дозволи такви некои аутлаери плюс. Значи тоа се користи, да. Други прашања? Фала. Вака, јас може ќе испадна малку од темата, но би ве прашал една работа. Дали лос функцијата е мерило за тоа колку е добар истрениран вашиот модел? Бидејќи во реалноста, јас сум ентузијаст, работам со вештачка интелигенција, но не сум експерт. Кога го гледам овој параметар, сум дошол до заклучок дека во реалноста, кога некои модели се истренирани, а лос функцијата дала
полоши резултати, во реалноста моделот дава подобри резултати. Да, значи ова Дали нешто грешам тука или има неколку аспекти што се треба да се погледа на тоа. Прво, значи како се, нели, кога имаш ти некој модел, како го проверуваш ти дека тој модел е добар, и са целата таа проверка на дали моделот е добар или лош, тоа е на игра на апроксимации. Значи ти имаш вистински дали нештото е добро или не, ќе го провериш на крај кога ќе некој човек ќе го користи и ќе види дали него му е корисно или не му е корисно тоа. Тоа е вистинскиот тест. Ти тоа сакаш да го апроксимираш пред да му го дадеш. И тоа го апроксимираш со одредена метрика. И таа метрика не е диференцијабилна. И сега сакаш ти за таа метрика да добиеш подобра, сакаш па и таа да апроксимираш со некоја лос функција. И тоа е една од причините зошто пошто имаш еден чейн на апроксимации до вистината што ќе се случи, може да се деси да нели лосот некогаш кога е повисок лосот, да имаш ти подобар модел. А друга страна сега лосот претпоставам на тренирачкото множество го пресметуваш, така да може навлегуваме и во некоја форма на overfitting тука. Значи можеби лосот да е многу добар на тренирачкото множество, ама на валидацијското и на тестирачкото множество да не генерализира добро. И сега ако таков ти е проблемот, пример, ако ти рецимо добиваш метрики што се полоши надвор од тренирачкото множество, треба да почнеш да размислуваш за регуларизација. Односно, ние зборавме тука за L1 и L2 лосови, можеш да ставиш L1 или L2 регуларизација, во невронски мрежи најчесто L2 се користи, или dropout можеш да цирнеш, има начини на кои што ако тоа е конкретно проблем, можеш тоа да го решиш. Али тоа се така како два аспекта, како би го одговорил прашањето. Па не е dropout layer, туку dropout на леерите можеш да додадеш. Тоа е еден начин, другото е weight decay, односно тоа е слично на L2 регуларизација. Некој ќе рече исто. Ама не знам дали е баш. Така да, можеш со тие две работи, најчесто ако ти е невронска мрежа, би требало да можеш така нешто, ама има многу, значи overfittingот кога го избегнуваш, има многу начини што работи што можеш да ги направиш. Дури и batch size-от е една форма на регуларизација и не знам, не знам зависи са каква мрежа користиш, ако користиш конволуцијска невронска мрежа, тоа ти е буквално така високо регуларизирана невронска мрежа. Самата конволуција е некој вид на регуларизација. Има многу работи тука што можеш да ги направиш. Ама генерално таа е тематиката што те интересира, регуларизација. Други прашања? Прво пофалба за одличната презентација. Многу ми се допадна како ги објасни овие доста комплексни работи. Моето прашање е во однос на инициализација на тежините. Како што видовме во демото, неколку пати го изврши кодот и доби различни вредности за лосот. И во моето практично искуство се има покажано дека добра инициализација многу тежи на крајот. Има нели различни начини за инициализација, како Xavier, униформна и така натаму. Па ме интересира кој е твојот пристап како пристапуваш на овој проблем кога тренираш некоја невронска мрежа од Scratch? Па не тренирам невронски мрежи from Scratch баш. Кога работевме порано на некој компјутер vision проблеми, генерално мислам дека баш и тоа време беше кога почнавме да се збори за инициализација. Ние работевме на некои сегментацијски проблеми и користевме Unity за да решиме некои semantic segmentation проблеми и тогаш баш стана актуелно тоа, кој лос е вака, која инициализација подобро ќе работи, која помалце. И не знам сега тогаш кој ги пробуваме Xavier, мислам дека пробувавме, да мутепаш не ми текнува. Значи, буквално експериментално си игравме тоа време. Тоа време немаме заглавен во некој проблем таму, што едно време од очи седнав во на юнетот од ванила, од скрос од Scratch да го имплементирам. Тоа беше ептено нека експериментално све. Тоа беше многу интересен проект што го работевме на работа. И така нешто таму највише јам дојдено во допир со тоа. Никој не се замарал баш нешто страшно со инициализација. Има една друга работа, кога ти ова целото што се користи за pre-training методи за transfer learning-от и тоа можеш да го гледаш како еден вид на инициализација. Јас користам transfer learning, јас сум ги нашол иницијалните параметри во некој големо множество таму и сега ќе си го fine-tunam за мене. Така да и тоа е како еден друг аспект може да се гледа како метод за инициализација, ама добро. Тоа е онака више почињаме да шириме многу темата и тука има многу за дискусија па на таа тема. А иначе
Не знам, онака експериментално сум ги редал барем ја. Ама не знам, од тогаш па натаму па никош не ми се погодило во животот да тренирам нека невронска мрежа баш онака од почеток, као се нешто или сум файн-тюнал или нешто бил некој скроз друг проблем и така. Некој друго прашање? Јас сакав само да се надоврзам на дечко што праша за како да се објасне на некој нов, дали треба повеќе слови со помалку notes или еден со повеќе. Мислам дека тоа Јован што го кажа дека е скоро целосно емпириски. Нели има како цел поле што се вика оптимизација на хиперпараметри, па таму можеш да ставиш се. И нема еден правилен начин или правило. Најпознат пример може и можеш да изведиш заклучок емпириски, тоа тебе што ти одговара. Најпознат пример можеби е дури самата функција нелинеарна релу, што можеби поправите ама ако грешам, ама не испадна од наука, па туку само видува дека работи. И тоа многу добро работи и изводот е многу лесен да се пресмета. Па од која видува дека работи, можеби дури тогаш пробаа да најдат некоја логика позади неа или така да, емпириски, скоро, целосно. Други некои прашања? Ако нема други прашања, јас сакам само уште еднаш да ти заблагодарам што дојде, што не подсети или не ги представи основите на цело поле на машинско учење. Уште еден голем аплауз, ако може, за Јован. Кај што кажа, се снима презентацијата за тие што сака да си повторат на BS42 каналот на YouTube. За сите други што исто имате мерак, мотивирајте се од Јован, ве поканувам да ме исконтактирате ако сакате да држите предавање на PyData некои наредни месеци. Меѓу другото, тука имаме една гајба пиво, после за кој е жеден од предавањето и малку да си помуабетиме. Тоа е тоа, ве чекам на PyData јуни. Поздрав!